Добра ви вечер, луѓе. Добро дојдовте на уште еден подкаст. Ме радува што сте повторно во голема бројка, како и секој подкаст, така се надам дека ќе биде вечер во пуштено забавно, но имам голема чест и задоволство што градоначалничката на град Скопје е моја гостинка тука и доказ за растот на овој подкаст и на овој канал дефинитивно и ова гостување вечерва. Мислам, верувам дека очекувате сите многу политика, многу проблеми, решавање на некои ситуации кои што се случуваат во градов. Даниела е многу актуелна периодов, но јас се надевам вечерва дека ќе ја запознаеме во некој поинакво светло, кое што досега може би немала можност да се представи, затоа што сите знаете на телевизија како одат работиве. Но пред да започнеме и да ја кажам добро вечер на мојата гостинка, секако ќе се заблагодарам за поддршката на спонзорите, без кои што овој подкаст и сами знаете дека не би бил вака успешен и вака добар, мислам, со цела оваа опрема. Благодарност до Крусел, кој што се генерален спонзор на овој подкаст. Очекувајте новитети, како и секоја недела. Буквално се што ви е потребно за вашиот дом, може да го најдете во Крусел, се наоѓа во Изгейт на минус 2. Ке си пиеме секако кафе, како и секој подкаст од Кабошон. Веќе најавив за правните лица дека имате една интересна понуда и акција во Кабошон. Доколку сакате да го користите нивното кафе, можете да земете кафемат на реверс, односно да го користите кафематот и да не го платите, а да го конзумирате нивното кафе. Ке си пиеме водичка од Аутовел, тоа е еден интересен новитет. Вчера правевме лайв, кој не успеа да види. Наскоро нова кола од Аутовелт, сите автомобили од таму се во перфектна состојба и ви ги препорачувам да отидете до Кочани да видите што и како имаат сите оние кои што имаат желба да се подноват. И секако ќе се поздравам мојата докторка доктор Марие, стоматолог се оди, не само кога имате проблем, туку здравјето треба да се негува на смевката и забите секогаш. Чест и задоволство ми е што, повторно ќе кажам, градоначалничката на Скопје е тука вечерва. Некако природно ми доаѓа со вие да ви собраќам, иако позади камерите ветме на ти. Добре дојдовте и се надевам дека ќе имаме една упуштена преце, но ете, во вториот дел нешто ќе чепнем и од актуелните теми. Добре вечер, да ти се заблагодарам за поканата. И навистина е убаво да се види малку поинаков пристап, затоа што мислам дека со сивило ни исполнето на сите секој дневието, затоа што политиката е многу во фокусот во изминатите години во Македонија. Па се и ова е добра прилика, мислам, да се разговара малци и по инакви теми. Ние сме тука на YouTube, слободна платформа. Мислам дека и луѓе очекуваат да, не знам, ете, да биде опуштено. Јас сите интервјуа, кога ги гледам вашите интервјуа, некако имам чувство дека се време се карате со некого. Толку ли ве нервираат? Толку ли на живци ви одат луѓе? Напротив, не. Не се карам, ниту сум некој кој што по својата природа оди во насока на тоа да има конфликт. Баш напротив, мислам дека сум некој на кој што медијацијата и разрешувањето на конфликтни состојби добро моде, меѓутоа не се кога што од другата страна па има некој кој што сака да соработува и сака, нели, да оди во таа насока и за секогаш за кавга, нели, нормално треба двајца, а јас само со еден човек сум се искарала до сега, ова другото што се негови експоненти, мислам дека не се рачунаат затоа што кавгата е само во една комуникација, ама генерално мислам дека тоа е во доменот на политиката и мислам дека многу си имаме изнагледано од тие работи во изминативе години. Добро, мислам дека има и многу позитивни работи кои што се случени со Скопје овие две години, но некако јам чувство дека со вас како да се прикриваат тие добрите, а некако лошиве да се истакнуваат. Но ајде, ќе го ставим овој муабет за вториот дел, а се обидував да најдам нешто околу вашето детство, нешто околу вашата приватност. Многу ретко зборувате за тоа или до сега не сте били на такво интервју? Па, ниту сум имала, не дека не сум имала шанса, туку никогаш тоа не било во фокусот. Порано сум се занимавала претежно и доминантно со економијата и со она кое што ми бил фокус од аспект на тоа дека нели бев председател на Сојузот на стопански комори на Македонија. И таму она кое што беше нешто од непосреден интерес секојдневно беше економија, економски политики, начин на градење на нешто подобро во Македонија, кое што е во насока на поддршка и на приватниот сектор и на она кое што сите не интересира, тоа е да имаме економски просперитет и никогаш така не било ни ти приватното во фокус, секако јас не сум човек кој што
Го истакнува тоа? Не да го истакнува, на никога не му било од интерес едноставно тоа. И не верувам дека може би и сега со политиката би требало да представува некој интерес за тоа што ние како јавна личност и да сме секогаш таргет и сите луѓе сакаат да знаат нешто повеќе, меѓутоа треба да дадеме нешто од себе во насока на тоа да направиме нешто подобро за сите, а не да се фокусираме на она која што е наша приватност. Добро, јас ќе се обидам се да видам колку ќе бидам умешен во тоа. Нема премногу да навлагаме секако, ќе испочитам од луката, но која е Даниела Арсовска? Мене тоа ме интересира. Вака како ќе ви се постави прашање, што ви текнува на прво на памет? Па нема што да ми текнува, човек сум. Тоа сигурно, очигледно. Човек сум, жена сум. Сум некој кој што живе и работи во Македонија, си ја сакам државата, си го сакам Скопје, го сакам градот. Приватно сум некој кој што е позитивен, кој што е многу голем оптимист, кој што сака да се дружи и секогаш се обидувам барем да видам најдобрата страна од се што е пред мене. Родена сте во Козле, нели? Па во Карпош, да, меѓутоа во Козле. Каде ви поминало детството? Со секој гостин почнуваме од детството, некако хронолошки си тече така интервјуто. Добро, детството го поминам во Скопје. Тоа е нормално, основно школо, средно училиште се заврши во Скопје во Карпаш, основно во Влад Тасевски, во средно уча во Никола Карев. И се некако природно, нели, беше во тоа време поинакво, беше се поинакво, беше детството поинакво, дружбите беа поинакви, некако се беше така по-директно, по-непосредно, по-големи дружби имаше, малски дружби имаше тогаш, сега редко каде можете да ги сретнете, нели повеќе младите се на компјутери, се на телефони. Со телефоните, да, и ги користат дигитални валатки, и се тоа ни го леснува секој ден вието, ама непосредниот контакт го немаме, за жал. Го фативте оној момент, не знам, на граница, на нешто од тие друштвени игри, ама на улица? Се беше тогаш на улица, се беше тогаш непосредно, се беше директно, мислам, луѓето и се дружаа, младите се дружаа, децата пред се исто така се дружаа. Имаше баш убав малски живот. Живеевме во некоја друга држава во тоа време, меѓутоа носталгијата што е поврзана, најверојатно е поврзана и со тоа што тогаш многу повеќе и комунициравме и се дружевме и мислам дека беше многу искрено дружењето тогаш, младите беа искрени. Мислите дека сега има малку извитоперени вредности кај младиве со социјални мрежи, нереални очекувања тогаш, например, верувам дека не се гледало толку многу кој што носи, каква облека има на себе или дали има скап телефон? Добро, тогаш немало може поблиску скапи микрофонот малку. Тогаш немало скапи телефони, по друг живот беше и по друго време беше. Меѓутоа, одно што беше, ако можам да кажам, поразлично од ова време сега е што немаше толку многу информации. Значи, сега во ова време има премногу информации и не секогаш можете да ги раздвоите вистинските од лажните или она која што на вистина се случува, или гледате и самите дека многу нешто кои што ви се представува дека се од една страна на еден начин, после тоа излегува дека сосема спротивното или сосема другото. Истото и за личностите, се гледате една личност, а позади камерата има тоа сосема некој друг. Да. И тоа тогаш го немаше, затоа што сите живеевме со непосредна комуникација едни со други, немаше толку многу комуникација, медиумите беа во помал број, имаше нешто, нели, преку мейнстрим тогашните телевизии кои што можете да видите, нешто можевте да прочитате во дневни вестници, имаше доста. Да, за разлика од сега, меѓутоа тоа беа изворите каде можете нешто да прочитате и исто така новинарството беше, ако можам така да кажам, на еден начин некој кој што објективно ги пренесуваше случувањата кои што ги имавме и во државата и во светот и така натаму. Сега повеќе е се на лични ставови, на мислења, на политика, на политиканство, на политизирање и не секогаш можете да ги раздвоите и важното од неважното, меѓутоа и точното од погрешното. Тука се е објективно. Тука ние сме несомнено. Тука сме чисти, не се даваме се уште, нема ли да се дадеме, да се нашалиме. Како ви беше односот со родителите во тие детски денови? Ова го прашувам од аспект на имавте ли поддршка, имавте ли разбирање, што е битно во едно семејство да постои за да функционира. Верувам дека младите родители ова прашање ќе им се допадне од аспект што вие сте градоначалничка, сте поминале многу ситуации во животот. Како треба да функционира според вас едно семејство? Па добро, знаете, тоа е релативна работа. Значи, не можете во калап никога да ставите. Секогаш има
секој си гради собствен живот и нормално ги воспитува своите деца на најдобар можен начин на кој што знае и уме. Нема родители кои што не го сакаат најдоброто за своето дете, нема родители кои што не сакаат да му пружат се она што можат и што нивното дете сака. Тоа најверојатно е универзалното правило за секој родител, така би за секоја да мајка биде. И татко, да, и се трудат, верувам, секој од младите што ги спомна родители да овозможат се за своите деца, така било за мене поддршката сум ја имала секогаш. Истото гледам да го пресликам и на моето дете, затоа што јас имам млад син од уште малку 20 години и се обидувам ета тој начин и на воспитување и на сето на кое што треба да го краси еден млад човек. Имате да искрен, го искрен однос, си кажувате дали крие нешто од вас, не знам каква мајка сте, строга мајка или? Добро, секој родител мора да е строг, мора да си има граници, меѓутоа, добро, ние веќе ги имаме надминато тие моменти, ја сега зборувам за млад човек кој што е веќе оформен како личност и кој што си го гради собствениот пат, веќе се што сум требала да пренесам или да кажам, веќе сум ја завршила, мислам, во најголема мера собствената работа. Ама луѓето викаат, кога се мали, децата се помали проблемите, иако делуваат. Па добро, ама сега тоа е за децата, ова е веќе се зборувам за возрастен години, човек. Има многу врстици може на 20 години што го одбрале лошиот пат. Заради, не знам, ете дома, ако немаш искрен однос, баш во тие години кога настапуваат тие несигурности. Икс фактор има, не сакам сега да навлегувам, не е поентата, ниту некого да критикувате, ниту да кажете. Да. Не секогаш ги знаете условите во семејствата во кои што луѓето живеат, со што се имаат соочено, кои предизвици се ги имале или ги надминале во својот живот и неблагодарно е да се зборува. Само единствената работа што ја знаме дека секој родител го сака најдоброто за своето дете и се обидува да му го пружи она што може. Е сега кој ќе биде исходот и кои ќе бидат резултатите, има многу фактори, значи не е само родителството, имате и надворешни фактори, влијанија, друштвото, луѓето со кои што комуницирате секојдневно, значи се тоа може да влијае и поново и социјалните медиуми. Многу фактори има што влијаат на градењето и на тоа како една личност ќе биде оформена и мислам дека секој треба да го даде најдоброто од себе што може да. Апсолутно се слагам. Само да прочитам некој коментар, тоест да ве поздравам вас гледачите, да знаете дека ќе одвоиме минути за вас, секако ќе ги спочитувам оние интересни прашања, затоа што мислам дека за ниту еден гостин до сега на стори сум ставил да поставуваат прашања, немало. Предпоставувам дека нели со самата таа позиција градоначалник си носи многу одговорност и прашања, не секој е задоволен, не задоволен, како и да е, да знае. Но е нормално е тоа, секој има право денеска и на своје мислење и некој да му се допаѓа и некој да не му се допаѓа и треба да си го кажат се додека не е тоа малициозно. Критиката секогаш е добре дојдена затоа што вообичаено таа е она која што прави да бидете подобри утре, затоа што така. Доколку имплементирате тоа што ќе ви го кажат, нели нешто не ти чини, ако е реално и ако е одржано, тогаш е за ваше добро да го направите и за сите оние за кои што сакате да помогнете. Така го звучи. Школувањето ме интересира, зошто економија? Што сонувавте да станете како малечка? Може би такво прашање, па ме интересира таа психологија, што ве натера баш да се посветите на економијата? Добре, не, економијата природно ми дојде некаде во подоснежните години. Карев, после некој факултет. Смер или... Не, Карев беше природно математички на времето, значи беше она насочено на математика. Аха. И на физика. Не биваше математика? Па не биваше. Не биваше, да. Не, прва може би... Желба ми беше електро, меѓутоа мислам дека не сгрешив што се ориентирав на правото. Mm-hmm. Значи првиот факултет на науки на правниот факултет ми беше правото некој фокус и тоа ми беше. А право сте биле право? Да, ја мислев економски. Науким. Науким на правен факултет и после тоа некако природно и со животот и со работата се преориентирав на економијата, гледав да се надградам во тој смер и во таа насока најдобро што можам и што умеам и тоа не престанува, ја ви до ден денеска учам не само за економијата и за животот и за локалната самоуправа и за се она што е важно за сите нас, гледам што е можно повеќе информации да имам. И да има начин како со тие информации, нели нормално да ги ставам во функција на тоа што е добро да функционира ве, градот во конкретен случај. Во што е било повеќе, во право или во економија? Ама не благодарам, не се ама прашање. Е па како му дадам? А тој што го бива, за сви го бива. А па Сиев кога беше во сливавме во кола, ми кажа, боле правник од мене не му одржава, не знам кај вас како е само доверувато.
Добро, сега не, не сомнено, може би. Тој мислам и дека има и професорска титула во моментот, така да најверојатно одлучил да се надградува доста теоретски во, во таа насока. Мојата, нели нормално, завршив, го завршив правниот факултет и понатаму практично работав на овој дел, исто како и со, со економијата. Значи, не сум се посветила на наука, туку на практицирање, затоа што најбоје кога имате спој измеѓу теорија и пракса. Така да, верувам дека е подобар правник од мене. Сакам малку да го прокоментираме образовниот систем. Обично на подкастите така хронолошки се гитераме и кога ќе дојме до некоја ваква тема. Што мислите вие да направиме некоја споредба од тоа време и ова време? Многу од младите веќе се разочарани да студираат, затоа што дали, не знам, мислам сите знаеме во која ситуација сме и анализите покажуваат дека сме на сериозно лошо место. Најчесто млади веќе студираат и потоа немаат што да прават, не можат да се вработат, го бараат спасот, најчесто ја напуштаат државата. Како беше во ваше време? Да, што е многу лоша стратегија образовна. Како било? Па, тогаш поинаков беше системот малку. Мислам дека интересот за високото образование не беше толку голем како што е сега. Со текот на годините, ако може би пред 40 на 50 години, многу мал бил бројот на луѓето кои што оделе после завршување на некоја вечерна школа или средно училиште, оделе на факултет, или веднаш отпочнувале со работа, со обед за заработка и да донесат дома на, на маса нешто, или, за да можат да, да, да живеат нормално и да екзистираат. Во мојата генерација не беше голема бројката на млади кои што одат на факултет, меѓутоа мислам дека тогаш некако почна залет да, да зимат и да ја гледат перспективата во тоа што ќе се надоградат и ќе можат да работат нешто кое што е посериозно во делот на административните процедури, во делот на она кое што еве сега е толку многу популарна како, како позиција, како работа и така натаму. Од друга страна се запоставија голем број на оние занимања кои што се стручни, кои што се насочени, за кои што дел од нив да треба да имате високо образование, меѓутоа за дел од нив па и не е толку многу неопходно. Да. А и голем дел на луѓето кои што со текот на годините за жал не успеале да се снајдат со за, за жал преголемата производство практично на вакви кадри кои што излегува и од правниот факултет и од економскиот факултет, значи имаше преголема бројка на, на дипломирани правници и економисти, па и од другите факултети имаше преголема бројка на лица кои што излегува, па на тоа почнаа да се отвараат нови универзитети, па нови факултети, значи сега бројката е дури огромна. Да, и голема. И приватни многу се отворија. И сега гледам дека почнуваат некако фокусот да си го ставаат и младиве на друга, во друга насока. Оние кои што имаат веќе завршена факултета не успеале да се снајдат во таа насока. Голем дел се преквалификуваат и има дел од нив кои што се вртат кон сите оние работи кои што гледаат дека се и добро платени. Што е практично дел од занаетите, што мислам дека се доста значајни за нас. Еве, гледаме, дефицитарни се луѓе кои што работат во, во финансискиот сектор, дефицитарни се луѓе кои што работат во делот, не знам, агробизнисот и така натаму, нешто за кое што има потенцијал многу голем и има најверојатно поголема можност за добро да се заработува. IT секторот беше едно време во фокусот, па сега со овие AI, со Artificial Intelligence, веќе полека гледаме дека и таму замира некако интересот, затоа што младите гледаат дека дојде време кога компјутер практично може да не замени во многу полиња на, на може да се натрупа таа професија, бидејќи финки може би изминати 10 години бележи најголем број на упис на студенти. Добро, сите сакат да бидат програмери. Секогаш е добро, секогаш е добро да се знаат, да се познаваат новиве технологии. Значи тоа не може да е мана некому или не може да е нешто со кое што вие нема утре да можете да работите. Меѓутоа со текот на времето, како што гледаме дека сите овие практично системи ги заземаат местата на, на на човекот. Вие сега имате во ова време кога еден едноставен програм може да ја врши работата на 4 или 5 луѓе кои што до тогаш ја обавувале во било кој еден административен систем. А сега можат многу едноставно да бидат заменети со, со таа нова технологија. Значи, може би уште некоја време сигурно ќе има место и во самиот систем на, на пазарот на труд за, за овие луѓе. Меѓутоа, треба да размислуваме и зашто е оно за кое што ние како држава имаме најмногу потенцијал. Значи, за да не ни бегаат млади надвор. Затоа што сите гледате
ќе седи, ќе се обиде на едно место, на две места, нема да успее да најде работа, или па не е добро платен, или пак не е добро третиран на тоа работно место, и тука обично се настануваат сите тие работи, каде што тие се одлучуваат, се разочаруваат и решаваат да бегаат. Зашто потенцијал најголем? За се имаме потенцијал. Ние сме многу, јас стално викам, земја на паметни луѓе и на добри идеи. Значи, имаме многу голем потенцијал. Ние сме генерално како тло, место каде што секојдневно можете да слушнете фантастични идеи. Тука нема кој да ти дозволи да ги реализираш идеите. Редкост. Повеќе проблемот е во системот, затоа што системот не поддржува. Вие доколку имате систем како што е во останатите држави, сум имала дури во изминатава година сум имала можност да говорам, затоа што и самиот град како таков нуди програми за поддршка на предприемништвото, на женското предприемништво, значи за стимул за секој млад човек и воопшто за сите луѓе кои што имаат добри идеи и сакаат да ги реализираат, да најдат некаква си поддршка, таа не е на нивото на кое што би требало да биде, пошто нашиот град да. Има навистина многу мали буџетски средства на располагање, не е како останатите метрополи, пример во регионот, тоа не одиме подалеку до Словенија, таму над милиард да и 100-200 милиони евра се буџетите на градовите низ регионот. Колку е кај нас? Е 70 милиони оперативен буџет. Што значи дека 15-20 пати поголеми буџети имаат останатите градови. Нашиот град е колку Чачак во Србија. Значи колку рурална општина во соседството имаме како метропола буџет. Можете да замислите и помали ве општини со што се соочуваат кај нас. Да, значи, да. Има проблеми многу. Ама... Ке дојдем и до тие теми. Некако имам чувство во сите интервјуа кои што ги изгледав и тоест ги прочитав, не толку многу имате дадено интервјуа за вакви теми приватни, дека сопругот е најголема поддршка ваша во текот на целиот живот. Дури кога дојдовте, кога ве изгласа, нели, за градоначалник на Скопје, имавте една слика каде што баш однака радосно и бевте со него. Мене ме интересира како се запознавте. Е, малку да ме вратам во... Оде мани на новото време, дигитални ве алатки, така на тому, непосредни беа контактите. Младите многу шетаа, многу излегуваа, имаше начин како да се запознаете, како да се дружите. И пред 25 години се запознавме, еве до ден денес. Да, во Скопје. Супругот е од Скопје, од Ѓорче. Аха. И затоа многу луѓе мешаат, мислат дека сум, нели, Ѓорчевка, устари натурализирана повеќе од 25 години таму. Се излагаше во Ѓорче или центарско, на кој центар повеќе дискотеки, не знам. Добро, тогаш во тоа време ноќниот живот не можам да споредам со ова време, меѓутоа ние генерално не бевме некако што многу излегува, така се дружевме. Ноќниот живот или? А не би можела да кажам. Не излегувавте? Не. Не би можела да кажам, мама имаше многу дружења. Мислам, знаете како се дружа младите меѓу себе. Друштва, парови, сме се комуницирале многу повеќе од дома кое што го гледам денеска, затоа што нели нормално. Секое време си има своји позитивни и негативни страни. Цел живот, предпоставам, сте амбициозни, сакате да изградите кариера, кариерист, како можам да наречам, и во позитивна смисла секако. И најчесто прашање кој сум го поставал на мажи во подкастов. Па, еве, сега имам прилика, како успеавте да го споите тоа со приватниот живот? Затоа што најчесто, тоа е најчесто, еве, мислење ваше, дали мажите се плашат од успешни жени, од жени кои што сакат да постигнат нешто, и како успеавте да го, не знам, да најдете средина од целото? Силните мажи не се плашат. Добре. Од ништо, па ни од успешни жени. Така да, рецептот е најверојатно во тоа што човек го носи во себе и во колку е сигурен, ама генерално силните мажи, па и силните жени не се плашат од ништо. Добар одговор. Па и вистинит. Добар одговор, да. Во принцип, најчесто се кажува дека мажите се горделиви, нели? Па, доколку имаат успешна жена до себе, може да се почувствуваат несигурни. Меѓутоа, добар одговор, тоа е тоа. Јаките мажи велат дека креираат јаки времиња, а може би јаките жени уште појаки времиња. Малку сакам околу економијата, околу бизнисот во Македонија да разговараме. Веќе од ваше мислење, дали во Македонија е паметно да се креира приватен бизнис, да се влезе во приватен сектор? Добро, во Македонија ние сме во транзиција, мислам, 30 и кусур години и
проблематично е, тешко е. Сум била на таа страна 20 и кусор години и сум имала можност да комуницирам со многу мали и средни предпријатија. Тие ни се, претешно, рбетот столбот ни се на економијата. Ако видите нашата економија која носи, тоа се баш токму овие луѓе кои што си се обидуваат за себе и за своето семејство, си направат нешто повеќе во животот и се охрабриле, не бараат нели работа во администрација, едноставно решиле, одлучиле дека ќе си го превземат судбината во собствени раци и со добра идеја отпочнале нешто да работат со кое што сметале дека ќе успеат да направат подобро и за себе и за сите околу себе. Е сега тоа што кај нас за жал системот разочарува. И системот е оној кој што во сите други услови, во сите други земји би требало да ви помогне, кај нас нонстоп некако одмага. Разбирате, ние имаме нонстоп привише, што ја знам, прописи имате за овие мали фирми или мали предпријатија кои што не можат нити да ги следат, а камо ли да ги имплементираат. Имате привише не само регулација, туку и превише казни, премногу инспекции, премногу работи кои што не би требало да бидат фокусот на некој што туку сега почнува да гради нешто за себе и наместо да гледа како да направи да биде одржлив и да направи да има нешто што е функционално и од кое што нема да биде терет на државата, туку ќе заработува и ќе допринесува со данок во државата. Кај нас некако гледаме дека се мачат луѓе во некако со некои прописи, со некој што ја знам треба налепница ваква да ставиш, па тоа е основ за казна. И, значи, прекомплициран ни е системот. Секаде гледаат како да го олеснат и наедноставно е дека секој кој што отпочнува да се бави со таква работа во приватниот сектор би требало се да биде на минимум регулирано и само да се плаќа даноци. Кои промени би ги направиле вие конкретно? Комплетна дерегулација, пример. Сега има за секој едно предпријатие, особено за мали и за средни предпријатија, ви имате премногу закони, премногу прописи што мора ги следат. Секој ден стрептат тие луѓе, седат по дома и се секираат, се грижат дали утре ќе им дојде ваква или онаква инспекција. Значи треба све тоа да биде дерегулирано, да се знае како е во останатите држави. 7 години, 6 години, 10 години од моментот на отпочнување за нив не треба да важат оние правила. Треба само да важи дека треба да си го плаќаат данокот. И тоа е тоа. Останатите правила практично придонеси да, данокот. Тука, нели, припаѓаат сите оние работи кои што влегуваат во давачките. Меѓутоа, се додека си го платите данокот, и релевантно е дали имате и каква налепница имате ставено, дали била во кирилица, дали била во латиница, дали била, ме разбирате, има премногу работи кои што представуваат сопка за некој успешно да може да се работи работата, пошто е дефокусиран со 101 глупост со кој што секојдневно се бави на место да се работи работата и да биде фокусиран на тоа што треба. И да не збориме за други работи. Мислам, илјада има тука, на оваа тема можеме дутра да разговараме. Време, значи, многу работи ни фалат, значи, ни фали инфраструктура. Еден автопат правиме 20 години. Имаат ли поддршка? Сега, понајново, не знам, некои партфондови има, не знам, има стартап бизнеси кои што се финансирани, не знам, од Европска унија. Меѓутоа, имам чувство дека оние кои што имаат баш мали бизнеси во Македонија, некако и таа поддршка што ја добиваат, каква и да е, некако како да е повеќе одмагање отколку помагање со каматите кои што ги имаат на тие кредити во време на корона, например. Многу од малите предпријатија и пропаднаа. Кај нас многу проблематично е ова, затоа што секаде во светот, затоа и напоменав на сам почеток, ние сме држава која што има паметни луѓе и луѓе со добри идеи. Секаде во светот, на добрата идеја, секој млад човек или воопшто секој човек кој што одлучил со нешто да се бави, може да капитализира. Тоа значи дека кога ќе отидете во банка, тие, еве кај нас конкретно, ако немате да заложите, не знам, домот каде што живеете или пак нешто ако немате движен или недвижен имот, вие не можете да добиете кредит. Да. Никој нема да ви даде кредит доколку немате обезбедување кое што прилика скоро два пати повеќе од она кое што го барате за сумата за да можете да почнете да работите. Секаде во светот вие имате банки со портфолио кои што ви ја ценат бизнис план. Добиваат значи, само добра, поради добра имате, идеја. Ако имате добар бизнес план, ако имате добра бизнес идеја, тие гледаат да ве градат како клиент и едноставно ви даваат средства базирани на нешто кое што има иницијативност и кое што ќе биде многу доходовно во иднина. И така практично си ги градат и идните успешни своји клиенти. Меѓутоа има начин како да се дојде до средства и да нема колатерала. Значи да немате вие таков залог да треба да си оставите све по дома што имате во банка
и да не може да спиете после тоа. Да, јас секогаш сум се прашувал, еве, немаш ништо, имаш добри идеи, сакаш да започнеш, како ќе започнеш? Па, тука кај нас многу тешко, скоро невозможно да речам. Значи, наставно не можете, тоа е тоа што го кажав, не можете да си капитализирате на идејата, не можете идејата да ја валоризирате со тоа што некој ќе ве поддржи, за да може да ја реализирате и како план да го постигнете тоа што го сакате. Нормално треба и да се потруди човек околу таа работа, како што кажав, нели, да се изгради бизнис план, да се види кои ви се слабостите, како тоа би праѓало на пазарот и така натаму. Меѓутоа, базирано на добрата идеја, за жал, тука кај нас, ретко кој ќе поддржи нешто, што е многу голема слабост на самиот систем. Имаше некои обиди со оние фондови за иновации и така натаму, меѓутоа, тоа надвор може би било добро вака како идеја, меѓутоа реализацијата не знам колку е добра. Затоа што надвор во светот обично не дозволува така да се фрли пари некаде во етери и вие да немате фидбак. Генерално гледа да се поддржи секој еден кој што ќе понуди добра идеја и доколку успеете во рокот една година, две години да изградите, да зголемите бројот на вработени, да успеете со тие средства да имате некој производ со додадена вредност, значи ве поддржуваат континуирано. И повторно ќе ви дадат средства. И следната година ќе ви дадат и понаредната година, се додека не станете одржливи како предпријатие. И сега, ама така се гради економија успешно, нели, нормално. Тука кај нас се што видовме приватизација, купување гиганти за ефтени пари, и тие ги гледате до ден денес и функционираат со илјадници вработени. Подкастов, мислам, го гледа и таа млада публика, мојата генерација, која што некако, имам чувство дека ни е преку глава веќе од пашот тоа. Има ли надеж за не знам, за младите, затоа што јас па под почетокот на функционирањето на овој канал сум се трудел да им кажам дека секој кој што сака да работи, се труди, има идеја, може да го направи таа во Македонија. Што мислите вие за тоа? Или малце потешко? Не, па еве, има нова алтернатива сега во Македонија, така да има некој кој што знае, уме и може да донесе и резултати, меѓутоа и систем со кој што ќе можат младите да едноставно да си го, како што кажав, да си валоризираат тоа на кое што ќе го прават, без разлика дали е тоа труд, дали е идеја, дали е квалитетна работа. Значи, се може да се стави во одредена рамка и да биде успешно доколку вие имате функционален систем. Правото и правдата нонстоп ги зборувам. Значи, вие, доколку немате никаква правна сигурност во држава, не знаете утре денот што ви носи, не знаете кои се правилата на игра, или каков е спортски жаргон, играте и среду такмица, некој ви ги менува правилата. Значи, не сте сигурни во ништо што правите, колку и да ви е добра идејата, и колку и да работите денја ноќе. Генерално вие ги гледате истиве наши млади луѓе ќе отидат некаде по надвор, работат по 12, по 16 часа и се ултра успешни. Ама знаат зошто го прават. Успешни се, токму така, ама тоа истото може да го правиме и тука. Со истите тие паметни наши луѓе, не мора да одат некаде на друго место да демонстрираат дека можат, ние знаеме дека можат. Само нема систем. Никога нема систем, не функционира. Многу е чудно, знаеш, многу вакви интервјуа се прават и секој го збори исто тоа, никој ништо не менува. И дури е жално. Не знам зошто е така, но не знам како да се нема чувство дека на некого треба да остане ова, за да може да го продолжи. А не менува, него едноставно за тие работи да се направат, треба да се има соодветна регулатива, да се има, нормално е, желба треба да се има и едноставно некогаш и треба да се преземе политичкиот ризик дека тоа што ќе го направите нема да им се допадне на сите. Кај нас сите сакаат да се расфрлаат со популизам и да кажуваат што и како треба и после ќе седнат на местото и од утре дента ништо не важи. Ја тоа го имав еве со конкретен пример, ќе го кажам, избори беа, јас до сега у политика не сум била. Со одини избори ги слушам луѓе во зборот по сите тоа што се кандидира за градоначалници, овој што е мојов против кандидација, што е тамо е криминалец. Ко ќе дојдам и ќе му ги извадам ја криминалите, па ќе му поднесам ова. И завршија изборите, јас сум единствениот градоначалник што покренал кривични пријави за злоупотреба на средствата на и буџетот на градот. Овие останатите сите што зборува, никој ништо не покрена. Си се повлекува. Значи, комодитетот е многу убава работа. Тогаш што никога не стане пријател, тогаш утре се надевате дека некој нема да ви го прави тоа на вас. Не си отварате војна со луѓе со кои што, нели, пака како мене, да ве напаѓаат после тоа две години, но не можете дрман да имате, мир да немате. Значи, не е популарно да правите нешто што е спротивно на ова и што е конформизам што го имаат сите.
и сите го ветуваат, јас сум имала таква ситуација, 30 години им ветуваат на луѓево од најдоставни работи, водовод. И доаѓате вие и викате сега ќе правиме водовод, пошто на луѓево им ветивме, и таму ти доаѓа експерт, политичар, ти вика, а не може ти да правиш водовод сега, пошто не се гледа под семја. Значи, треба да правиш нешто горе, да го видат луѓево, да го слават, ова подземја не се гледа, брзо се заборава. Нема да ти донесе поени тоа, у тој стил? Па да, не се гледа, подземно е, ќе го направиш, тие луѓе ќе имаат вода од утре. Е, добро, да, сто луѓе ќе имаат вода, голема работа. Како се држите, мене ми интересио? Супер. Имате притисоци многу, вака, мислам, јасна е, колку и да не сака човек да ги зборува темиве, јасна е моменталната ситуација, дека немате, не дека поддршка, туку не сте ни со едниве, ни со другите, ни со третиве. Дури чудно е човек, вака, од другата страна, се вика како може човек сам да функционира. Не, зашто да не може? Јас си викам само замислете да имав поддршка, што ќе можев да направам. И тоа се велам, замислете да имав Совет во градот Скопје, како пред мене што имале, замислете, бе, пред мене имал целосно мнозинство у Совет. Што и да побарал, све му гласале. И не направиле ништо. Значи, 5%, ни 5% од програма не реализирале. Пред тоа, исто така, обеќавани проекти 30 години, вода за овие луѓе, пат за тие луѓе, значи, чуда се ветувале, не се реализирале, и ги 20-30 години се ветувале само. Дури кога дојдов во градот, ни проект немаше. Че ја една година проекти правев. Документација немате законски за да можете да излезете на терен и на луѓето што им е ветено да им го реализирате. Mm-hmm. И сега како некој им обеќавал 30 години им ветувал нешто на луѓето дека ќе им напри, ни проект не почнал да прави за тоа. Значи дека свесно ги лажал од избори во избори и ништо не превземал врска со таа работа. Значи немало нити желба, туку едноставно популизам. Дојди, излажи ги пред избори, кажи им луѓето стварно им треба тоа. Завршија работата и заборави го. И јас знам дека 450 проекти реализирав. Тоа е проектата, тоа ќе прашу. Сигурно можев 1000 проекти да реализирам, ако имав како овие пред мене таква поддршка. Се што ќе поборам да биде изгласано, јас се борам секој ден, борба е во Советот, гледате што прават. За плати не одвојуваат средства за луѓево, не па за проекти, за да се направи нешто како што треба. Си тераат инат сами со себе, тераат инат со граѓаниве. Значи, ја не знам која состојба на умот треба да е таа за вие да не им правите на луѓето да им е подобро за да се пресметувате со некого политички. Зошто одлучивте да влезете во политика? Мислав дека ќе сменам нешто. Предходно цел живот со бизнес. Економијата, бевте дел од сојуз на стопански комори, бевте председател или таму до 2014. Да, 7 години бев председател и секогаш бев од другата страна. Значи, континуирано беше тоа борба. Борба беше да се докажете што е оно што треба да се направи, да се имплементира за да биде подобро. Бизнес сектора, што е оно кое што ќе функционира. Тоа се мали и средни предпријатија, 98% од нашата Македонија се мали и средни предпријатија, тоа се семејни фирми. 2-3 до 10 луѓе, значи, кои што си вадат лебот, плата си вадат за себе, за своето семејство. Да. Нема кај нас бизнес. Кај нас бизнес, знаете, кои се олигархија, капиталисти, луѓе со небројани пари, што шетаат со Ферари, така натаму, полици, Масарати. Значи, кај нас, она кое што е столбот на нашето обштество и на нашата економија, се малите и средни предпријатија, семејните фирми. И тие се тие кои што едноставно треба најмногу да се поддржат. И сум мислала дека од оваа страна сум била каде што континуирано само сум давала предлози, меѓутоа ти кога не си креатор на политики, ти многу малце можеш да влијаш. Значи можеш да дадеш добар предлог, ама прашање другата страна дали сака да те слушне или не сака да те слушне. И искрено мислав од оваа страна дека ќе успеам некои работи да ги поместам. И работам на програмата. Значи работам за прв пат у Македонија да имаме програма со проекти која што некој земал и еден по еден си ги реализирал. И ако ништо друго, нели на некого му се допаѓате, на некого не му се допаѓате, некој сака тоа што го работите, некој и да го види со свој очи не го верува, нити сака да го види. Значи, може би медиумски не сум била експонирана, не сакале да ме објавуваат тоа што го правам. Меѓутоа, кај мене на Facebook секој може да види со што се бавам, кои се проекти се реализирани, каде се оди, што се постапува, како се прави. И голем дел од нив дури не стигнувам ни да ги објавам, од што има премногу. Uh-huh. Ама сакам да реализирам и тоа што е ветено барам,
да можам да кажам дека сум го направила. Многу голем дел од тие проекти не зависат од мене. Еве за бесплатниот превоз и за автобусите. Значи тоа се две работи кои што луѓето треба да имаат квалитетни автобуси. Секој ден ги слушате граѓаните. Не бил добар автобусот, не бил во состојба каква што сака да биде, немало грејење, немало ладење, не било доволно, не знам, брз не бил доволно, безбеден не бил превозот и така натаму. А ние имаме најстара флота на возила во овој регион на Европа. Имам прашање, ме интересираше лево кога беше, се трудам да не биде толку политички од околу некако да ги поставам, меѓутоа најави дури и трамваи. Колку беше реално тоа да се оствари? Еве, дојдовте вие на таа позиција. Биле тоа подготвувани проекти или? Не, нема никаков проект во градот, за жал. Значи, нема за ниједна од работите што ги гледаме, нема проекти. Се најави онаква патека само за автобуси, која што би била почнувајќи од Ново Лисиче па се до Ѓорче. Тоа е брзиот автобуски превоз, кој што сега повторно не го гласаат советниците. Значи, веќе втора, трета седница поред повторно не гласаат. Како и многу од останатите, 12 месеци, секоја седница на Совет ставам точка нови автобуси за граѓаните. Нели, затоа што вие мора, ако сакате тие да се возат бесплатно, сега во овој момент се возат околу 75-80% од граѓаните без надомест во нашите автобуси. Најниски цени имаме, од 2002 имаме цени на карта, непроменети, најниски се во Европа. Меѓутоа, и оние кои што се возат со отприлика околу 25% од секупното население. Значи 75, скоро до 80% основци, средношколците, студентите, студентскиот стандард за прв пат градот Скопје сами го финансираме. До сега цело време го финансирала државата и давале небројани пари во јавното сообраќајно предпријатие. По 7, 8, 10 милиони евра истурале секоја година. 2 милиона давале за студентски стандард, за студентите. Сега не ги даваат тие пари. Сега тие средства што одвојуваат од градот, па политика. Политика, да ви скратат од друг проект, вие плаќате си го ова сами. И денеска, еве, градот Скопје го поддржува студентскиот стандард, не е тоа државата, не е тоа владата. А би требало да биде, затоа што кога работите на студентски стандард, треба да се грижите да биде опфатена секоја сфера на нивното живење, нели, подобри студентски домови да имаат младиве, да имаат образование соодветно, да може да се надградува, да имаат пристап до новиве технологии и така натаму. И ова е едно од тие мерки, да имаат полесен пристап до универзитетите и до местата каде што практично треба да стигнат во текот на едно денонокие како студенти. Сега тоа ние го покриваме, тие веќе не сакаат да го плаќаат, не сакаат да работат и да делуваат за студентите во ред, ќе делуваме ние. Вие моментално предпоставам немате никаква соработка повеќе. Немате поддршка. Знаете како соработката и поддршката е двонасочна улица, вие не можете со некој што не сака да комуницира, да комуницирате. И во суштина многу пати имам кажано, ние не треба да бидеме нити другари, нити на иста маса да седиме и Бог знае што да дискутираме. Треба само за една седница во Советот взимаат 500 евра. Значи да дојдат на еден состанок, взимаат 500 евра. Треба да дојдат и да гласаат за тие 500 евра за граѓаниве да има проекти. Јас мојата работа ја одработувам. Секој ден сум прва на своето работно место, секој ден последна си заминувам од своето работно место. Јас одам на работа и работам секој ден, 365 дена во годината. Тие треба на една седница во месецот да дојдат и да кренат рака и да гласаат, сакаме бесплатен најавен превоз, сакаме нови автобуси за граѓаните, сакаме сите проекти што им ги даваме пред нив, треба едноставно да ги изгласаат. И не гласаат. И сега, добро, тоа, има... тоа и товар е нивни. Не... Постои некакво решение, уште две години сте на таа функција, не е мал период. Мислам, ќе збориме и за успешните проекти во овие две години, а не се малку, мислам, во секој случај. Многу се проектите. За ова ниво, практично на блокада што го имаме, ние имаме во две години реализирано, јас можам слободно да кажам, повеќе од предходно два мандати заедно. Значи, само бројката на улици која што е направена, на диви депонии која што е исчистена, на зелени површини кои што се направени, пет мегапаркови, па ние не сме имале нови паркови во градот Скопје со децении на назад. Значи, има сериозни работи кои што се случуваат, меѓутоа не можат луѓето да ги видат и кога не ги гледаат, природно е да мислат дека нема ништо, не се случува или не се не прави. Не ги гледаат, бидејќи немате медиуми или не знам. Мислам, јасно е како функционира, сите партии си имаат свои медиуми, тоа го пласираат на Facebook, Twitter, имаат пропаганда своја и се мокини. Кај вас
Повеќе се скандализира се и тоа се гледа да е вест, отколку кога имате нешто да презентирате. Еве, имавме пример, еден многу фантастичен пример, што доби признание на светски рамки. Значи, имавме не само на COP28, каде што практично се работи за одржливи и политики и технологии на глобално ниво, туку и во преку UNDP, практично Обединетите нации не ставија на мапата како еден од најиновативните проекти што го имаме реализирано во изминатите две години. А тоа е првата биотехнолошка лабораторија и во Македонија и во регионот. Што е нешто фантастично, што сум сигурна дека не само младиве луѓе. Секој кој што има намера да се бави со нешто што е еколошки или одржливо, би сакал да знае дека го имаме во држава. Па дури има и екстра функции како форензика, значи, ви можете да истражувате и форензички како на телевизија што ги имаме оние лаборатории криминални каде што истражуваат ДНК, дали се мачире и така натаму. Значи, ние тоа го имаме во Скопје во овој момент, во нашето средно училиште на град Скопје, Марија Склодовска Кири. Така. Имаме биотехнолошка лабораторија, која што е прва од овој вид и во Македонија, и во регионот, каде што млади луѓе од отпад, од овошје, пример, сега кажувам, од било каков биоотпад, прават парфеми, прават етерични масла, прават кеси за една употреба. Значи, едноставно работат, креираат на истражување и на развој и се многу предприемачки настроени. Имаат нови проекти, хакатон имавме еден каде што направија фантастични решенија, кои што јас се зачудев дека имаме млади луѓе до 19 годишна возраст, кои што може да имат толку многу паметни и квалитетни идеи. Ама тоа вие нема никаде да го видите. Ниту ќе го слушнете, ниту некој ќе го промовира. И сега не е важно да кажат дека ете, сега се случило, меѓутоа дајте им можност на луѓето да видат дека го имаме. Може да го користат од надвор, може приватен сектор да го користи, може да го користат сите останати училишта во Македонија, не само ова наше училиште или другите средни школи во град Скопје. Може сите да го користат. Зошто мора, еве јас кога ве најавив на вас, знаеш, многу критики, ајде, ти се продаде, ти си со овој, сај ти си против овој. Зошто мора во држава? Добро, сите најверојатно ќе ги поканите. Апсолутно, мислам, јас кажав, јас верувам во демократија, демократско убедување. Имам и верувам дека секој кој што е квалитетен, независно дали е политичар, спортист, доктор, и има што да каже и сака да дојде. Тука би требало да дојде. Муабетов ми е, зошто мора постојано да е поврзано све со политика? Зошто не гледаме квалитет? Не дека не гледаме квалитет. Им одговара на овие политички елити, вие што ги имате кај нас во Македонија, им одговара луѓето да се раскарани. И им одговара да има ваква поляризација. Тоа е системот на раздали па владеј. Значи, вие ако имате секој ден по цел ден позитива, ако имате оптимистички вести, ако не живеат луѓе од избори на избори, значи, ние прво треба да разрешиме основни работи кај нас. Прво тоа е сиромаштијата. Кај нас имаме повеќе од половина милион од нашите граѓани живеат под праг на сиромаштија. Да. Кога живеат под праг на сиромаштија, вие ги мотивирате со работи кои што се дефокус, но на што треба да им биде најважно е тоа е како дома да донесат нешто со кое што ќе си обезбедат екзистенција. И ги дефокусирате со политика, со националистички реторики, со, што да ја знам, етнички тензии и така натаму. Наместо да гледаме како да направиме нешто подобро и за луѓево, и за младиве, и за сите. И едноставно е тоа, не ги кошта ништо да излезат денеска да се раскараат на телевизија и сите да зборуваат три дена, што се случило, никој не гледа дека дома немаш што да го напуниш фрижидерот и на детето му однесеш да му купиш тоа што му треба. Да, кога би било убаво кај секој, нема да се замара со тие работи. И генерално и таа треба да не биде интенцијата и целта. Значи, да не ни бидат најглавните фокуси во земјава, кои политичари се, што направиле денеска и така натаму. Значи, треба луѓето да си го живеат животот, да гледаат да си работат, да има систем, да знаеш како функционира, не се замараш со ништо, да се замараш само со тоа да имаш сето на кое што едноставно сакаш да го имаш и да гледаш да, ако вложиш труд, истиот да ти биде добро платан. Тоа е единствената работа што би требало да ни интересира, ама кај нас, за жал. Е малку поинаку. Политиката нуди со себе нешто спротивно, а тоа е баш дефокус.
Значи тие гледаат како на времето што биле, кога немале луѓето што да јадат и кога немало леп да им се подели, правеле борби со гладиатори. И ќе забавуваат масата, ќе им прават дефокус за да не се занимаваат со што се суштинските проблеми во општеството. Ме интересира дали има добри градоначалници Скопје и ако има, дали би издвоиле некој? Најверојатно секој во своето време, секој во своето време си направил по нешто добро. Не зборам на општините моментално. Не зборам ко целиш Легов порано што биле или пред. Општините, па добро. Моментално. Еве да тргнеме неблагодарно е, неблагодарно е за колеги да зборуваш. Моите мислења се базираат на сосема поинакви параметри и искрено. Дали би пофалиле некој? Еве, не мора негативно. Да пофалам некој, што ја знам, еве сите да ги пофалам. Значи, мислам дека многу подобри би биле сите ако помалце се занимаваат со политика, а повеќе со локална самоуправа. Затоа што знам дека амбициите им се големи, меѓутоа тоа е целта што треба да имаме сите, секој да си реализира она кое што го ветел пред граѓаните, што е можно поголем процент од она што си го ставил на хартија да им го презентира дека го има имплементирано, за да тие можат да оценат дали вие како личност си стоите на зборот или не. Значи, нормално има надворешни фактори, не секогаш можете се да испорачате, ама ако предходно било нивото 5%, да се обидеме сега да биде 80%, 90%, значи, нормално е дека 100 од 100, тешко кој ќе може да направи, ама ако некој 30 години правил нула, ако еден ист водовод е ветуван 30 години, ако едни исте булевари се ветувани 30 години, прв пат се почнува со булевар Хрватска. Јас не знам, може би секој ден по три прашања имав на Фейсбук, а докаде е булеварот Хрватска? А докаде е булеварот Хрватска? Тие луѓе 30 години им е ветуван, а 50 години е уцртан дека ќе се гради. И воопшто, со најголемиот дел од овие проекти, ни проектна документација немаше во градот почна? Кога дојдовме. Да. Конечно. Честито. Како реагира луѓето? Благодари ме. Се чудеа? Не знаат луѓето. Не знаат луѓето. Нема никаде да дознаат. Пошто ќе објавите, кој ќе објави, кој нема да објави. Ќе ставам на Фейсбук, на пола не им се верува, другава половина не ќе да верува. И така од тие работи. Најверојатно ќе треба да видат некој напредок значен, за да знаат дека се случило. Дури имав една анекдота, почнавме со водовод да градиме и одиме и веќе е во завршна фаза. Повторно, 30 години ветувано, 7 населени места немале вода за основни потреби, значи да се напијат од чешма што се вика и го правиме во завршна фаза и одиме да видиме докаде е текот и тоа ќе дојде од граѓаните и кај градоначалник го гледам и уште не верувам. До толку, значи, луѓе значи. Напатени. Па 30 години некој да ви вика, од следната кај година ќе имате чешма. Па секаде имате, имате во Железара, во Сингелич имате, ага, во Кучевишка бара, во Белкамен имате исто така, во Чучерсандово, измеѓу Чучерсандово и Бутале. Во Сара имате 7 села, исто така правиме водо. Значи, тоа е ни целиот град вие имате да пофалите... места што живеат во минатиот век, на место да живеат во 21 век. Да пофалите некој така од душа, без политичко ништо. Па еве сите ќе ги пофалам, не е тоа проблем. Не сакам да се свати дека терам политика вечерва, мислам многу е релаксирано. Да. И секој од тие луѓе најверојатно си има и собствени и собствени квалитети. Сега јас не сум големина тука на човек некати да не се сака да каже дечко добар или па добро, тоа ето тоа кажам, сите ќе ги пофалам. И секој од нив си има најверојатно секој некои собствени квалитети, има причина зошто е избран на тоа место, граѓаните му верувале и му дале доверба. И сега на секој од нив е да покаже што тоа за кое што му го дале довербата ќе го реализира. Повторно да кажам, може би не може да е 100%, меѓутоа во споредба со предходните 3 или 5%, јас верувам дека секој од нив ако се потруди дека ќе може да даде повеќе од себе и да реализира тоа што ветел бар. Апсолутно. Ви благодарам луѓе за поддршката и донациите и гледаноста е супер. Мега парковите би ги спомнал. Кога веќе сме околу градоначалници со работка, најново е ова Кисела вода што се започна видо фотографии. Чаир, аеродром, Карпош, Кисела вода и? Аеродром, Ѓурче Петров беше првиот мегапарк. Кисела вода го отпочнавме, Карпош 82.000 метри квадратни и останува за финале Газибаба, кое што ќе биде практично најголемиот, тоа е 24 хектари, тоа е практично 240.000 метри квадратни. Место каде што била поранешната градска депонија, нешто кое што ја верувам дека за сите
жители што живеат, пошто тоа граница од една страна е Газибаба, од другата страна е аеродром, континуирано се фрла отпад таму, континуирано се пали отпад таму, жителите континуирано се жалат на тоа што им се случува. И работевме на тоа да се изанализира студијата која што е направена. Пред 10 години е направена таа студија. Проект немало, меѓутоа имало студија која што била изработена. Така. Ја изанализиравме што и каде треба да имплементиравме. Отпочнавме со затварање на претоварната станица која што беше таму за комунална хигиена, каде што исто така се селектираше и сортираше отпад. Сега во овој момент ги затвараме сите пристапи до тоа место. И ќе се започне со генерално чистење, рамнење на теренот и понатаму согласно студијата имплементација на се она што е во истата предвидено дека е најдоброто можно решение за да се рехабилитира тој простор таму. Едниот треба нормално да се изолира, на кој што ќе треба ремедијација да се прави, а останатата се спортски терени, околу 60.000 метри квадратни има мегапарк кој што ќе биде во функција. Соработувате со градоначалниците за ова? Од општините? Па за жал не. Меѓутоа, ете, тоа е еден, мислам, еден убав, подарок од градот Скопје за... Како за... функционира тоа, ме интересира? Не ви треба подршка од самата општина? Или знаете, град Скопје го тера тоа? На одредени места, има подршка од градоначалниците од аспект на тоа дека тие треба да отстапат дозвола да можеме да работиме таму како... како град Скопје, и добро е и за нас, и за самата општина, и за сите жители кои што живеат таму. Сега, кога на вас некој ви кажува со години дека му смета тоа, дека таму има дива депонија, дека некој гори навечер со гурува, дека децата не можат да излезат надвор, а лиштата кога ги сушат, им се црни, треба ги преперуваат и така натаму. Значи, луѓето имаат реални проблеми. И сега ние се бориме со тоа што некој 30 години ништо не постапувал. Значи, одиме по диви депонии, каде што некој, таа дива депонија ние сме исчистиле пред 2 години, уште првите 100 дена од мандатот, и на место да ги одржуваат чисти, они земале си направиле дупка од 20 метри и ја полнат со токсичен отпад. Канцероген кој што може да не ги загади потенцијално... Зова Георгиј Петров сега што беше? Што може да не ги загади потенцијално, тоа е бунарско подрачје Нерези Лепенец. Е сериозна екокатастрофа, екоцид е тоа. Значи тоа е нешто ненормално и тоа ќе се постапуваат институциите, се надам дека ќе има соодветна одговорност за никогаш на никој да не му текне тоа да го прави веќе. Тоа е веќе еколошка катастрофа за пари. Значи ем ја прави, ем наплаќа. Поднесовте пријава? Да. И во процес се предпоставувам. Можам да кажам дека изненадена бев од тоа како институциите изреагира. Позитивно, и Министерството да, за внатрешни работи и обвинителството. Значи, мислам дека многу сериозно се свати целова работа, затоа што многу големи размери, рачунете дека таму има отприлика над 10.000 метри квадратни. Не само што се... Да, голем простор. Па и почвата, и водата, веднаш до Лепенеце, воздухот, согорување, така натаму, неколку типа сериозно канцерогени материи беа детектирани на терен, и тоа во тони, особено металострогутени, имаше сериозни, Што се случува со мостот во аеродром? Ме интересира. Кај салата, која што го поврзува со... Како се вика на селбата? Со... Е, тоа е еден знаете, од проблемите, за кој да. Тоа е еден од проблемите на Асно мостот. Значи, тоа е еден од проблемите кои што ги затекнав и кои што ги решаваме. Затоа што, еве, за моите проекти што сум ги отпочнала, сите сум ги отпочнала и сум ги завршила. Значи, од 450 проекти, над 250 се инфраструктурни. Значи, почнуваш со улица и ја завршуваш. Па пак почнуваш, па завршуваш. Без разлика дали е градба или е реконструкција, сите работи кои што сум ги почнала од декември месец 2021 година се, да наречам, 90% завршани. Затоа што нели за некој дел треба проект да се направи, па на терен да се направи експроприација и така натаму. Се што сум започнала во овој мандат сум завршила. Овие проекти што ги има на терен и што се во големи проблеми се затекнати. Значи, некој си ги почнал без подготовка пред да бидат изборите. Кај тој мост конкретно, кај што кажавте, имаше 285 неекспроприирани имоти. Значи, тоа се објекти и земишта, имоти, кои што дел со граѓаните, јас не знам кој е тој кој што мислал на сила некого да изфрли на улица.
Не беа значи, решени тие? Ниједен не беше решен. Значи, 31 од тие имоти беа во постапка за експроприација. Останатите не беше ниту отпочнато. А на 285 имавме. И сега, јас како човек, и еден да, ја не можам да одам и да му кажам на човекот да си ја напушти куќата. Вие некого да бркате од дома, не можете. Со секој од нив треба да се разговара. Која е логиката да се започне тогаш мостот? Епа, нема логика, токму тоа ви кажам, да се прекаже нешто пред избори. Еве, градиме мост. Затоа треба работите да се прават однапред соодветно планирање. Еве, сега имаме такви неколку ситуации. Пред да отпочнеме да градиме, правиме експроприации. И трае тоа. Трае 6 месеци, 8 месеци. Значи, времето минува, меѓутоа, кога ќе се заврши, вие ќе го завршите за 12 месеци или за 9 месеци тој проект. Нема да ви стои такво место и да не може да се реализира, затоа што не сте си ја завршиле предходната работа. Што ќе биде со тој мост? Тој мост е направен. Да, да и работиме на експроприација на имотите. И тоа е тоа. Вие не можете никого од дома да бркате. Има луѓе кои што ете, доаѓаат. А реално ќе се олесни голем дел од сообраќајот? Многу, многу. Мислам, тоа е една природна врска која што практично од преку аеродром низ тој дел на Гази Баба се врзува со центарот на градот. Да. И е природно, мислам дека многу ќе го релаксира со обраќајот кој што го имаме во значи, тој делгрет. Во тек се разговори со луѓето? Па не се разговори, тоа се експроприации за кои што треба да се подпишат спогодби, со кои што се разрешуваат работите. Меѓутоа, ние нашето што сме го имале за разрешување, во најголемиот дел ни е завршено. Uh-huh. Е, сега имате двајца браќа, кои што не разговараат две децени, не сакаат да се видат. И не подпишуваат. Имаат спор на суд. Што им нудите на луѓе? Што би добили ако се откажат од... Па нема тука, не е откажување. Тоа е закон за експроприација. Има овластен проценител кој по закон оди на терен. Има согласно закон која е процената за тој дел од градот и за таа категорија на земјиште. И согласно закон се пресметува и тоа е она која што е надомест практично за тој имот. Не може да се даде нити повеќе, нити помалку од тоа што законот го пропишува. Е, сега имате тука нели норм но ќе дојде некој ќе им каже можеш повеќе да земеш, да, сега да, добро ми се договориш. Не е за договор, едноставно луѓето треба да се поучат како некој кој што можеби не е ука странка во таков процес дека не можат повеќе пари да земат од оно што законот налага. Значи со закон ако порано не знам пред децении можел некој со некого да се договори, сега условите се тие се пропишани во процедурите и во законот. И так. Да сака некој да ви даде повеќе, не може. Еве сега има спорови некој пред 5-6 години. Одале луѓето на суд, барале повеќе, мојата куќа вреди не знам толку, ја мислам дека толку треба да ми дадете и така натаму. Законот е друг. И самиот суд констатира дека во законската постапка процената на тој дел од градот на таков имате толку и ни денар повеќе, ни денар помалку не може. Само се губи времето, сакам да кажам, тоа е тоа. Би сакал да се заблагодарам само на Дејан Трајковски да си ми здрав и жив за донацијата и ти посакам се најдобро што го поддржуваш овој канал и вреди да прочитаме и што прашува, што мисли Данела за Димитар Апасиев како политичар? Да ви кажам искрено, јас за сите што се млади на политичката сцена и за сите кои што се, може би, од аспекта неизвалкани со бремето на власта, мислам дека треба да им се даде шанса. Затоа што доволно време, на барем во Македонија, овие 30 години, политичките елити биле тие. Едните биде на власт, стане од фотелјата, другите седни на фотелјата, сега ја гледате фино лепо си се собраа сите заедно, си седнаа во влада и мислам дека на сите луѓе кои што носат можеби некоја нова енергија и кои што имаат нови идеи, нова замисла, нови политики, дека треба да ни се даде шанса. Значи има шанси за коалиција. Така ми делува муавет. Па, не се работи за коалиција, едноставно се работи за тоа да има некој, постои некој кој што нема бреме на назад децении, префрлање на топката од едните на другите и гледање дека нема никакви резултати од тоа. Стално го кажувам тоа, кога истото нешто го повторувате секоја година, не можете да очекувате друг резултат. И сега може би има, тебе, во Левица, во Нова Алтернатива, во овие нови ентитети, може би имаат младите алтернатива и не само младите, секој еден човек има алтернатива да даде шанса да види дали може би некој друг, она која што го кажува, може и да го испорача и да го реализира. Затоа што до сега овие што ги гледавме на политичката сцена, вие
знаете дека тоа што ќе го добиете утре исто со она што го имате вчера. Само друг ќе биде човекот. Ја ќе си останам воздржан. Така ме И најубава е премногу политика има. Јас се оградувам од својот став. Добре, и премногу политика има, меѓутоа мислам дека на сите оние кои што на политичката сцена се нови, дека треба да им се даде шанса, барем да... Доста поддршка за ставов, викаат браво луѓево. А добро, и генерално тие се луѓето кои што нудат некој нов бран на политики и не успеале да имаат можност, ниту да докажат дали можат, ниту да разочараат. Викаат 100% да дека 100% сум бил ВМРовец, фала дечки, претходната емисија бе 100% левица. Во принцип изгледа натаму ќе одиме. Мислам во правец дека следната емисија ќе бидам 100% нешто друго, ама како и да, ако ви интересно, мислам може да бидам од секоја партија. Има многу прашања, мислам сакам да прашам, претпоставам дека ќе трае повеќе од 2 часа ако вас не ви е тоа проблем. Ќе пробам во вие 2 часа да направим обед. Нешто кое што е за почит и би сакал да го спомнеме затоа што е блиску до наша тема е дека во 2028 Скопје ќе биде град на културата. 2028 е финалето. Финалето. Да. Објасните ни малку повеќе. Ова е проект кој што Скопје го доби конечно и можеме да се пофалиме со нешто убаво, а за ова информација во јавноста и нема многу. Ука-бука околу ова не се направи. Што е поентава околу све ова? Добро, ова е уште една вест како ова за биотехнолошката лабораторија што ви ја споменав, такви има може би стотина кои што вреди да се слушнат и да се истражат и да се видат, имаат многу позитивни бенефити. Лошо е што не може ни да се види никаде, ни да се слушне по мејнстрим медиумите, затоа што генерално ако се објави, ќе можат и луѓево и да ги користат тие услуги, и ќе можат да имаат по-горен пристап, може би некој ќе изгради некоја успешна приказна базирано на сето ова кое што се прави. Ама кога не знаат луѓето, нели нормално, секој ден слушаме за некое скандализирање и за нешто што е... Да, тоа го прашуваме во... Да, а ова е фантастично нешто, значи, верувам дека е еден од најголемите успеси кои што градот Скопје ги имал во изминатите децении. Знам дека дел од културната фела и оние луѓе кои што ја сакаат не само културата, туку едноставно се навлезени во овој сегмент, знаат кој е значењето. Процесот беше сериозен, комплициран и тежок. Успеавме во финалето да бидеме заедно во Брисел во Европската комисија заедно со Будва, кои што ни беа во финалето конкуренти. И од жирито кое што беше одредено од Европската комисија, едногласно со 9 гласа успеавме да добиеме оваа престижна титула. Браво. Ова е нешто кое што е еден од најголемите успеси, иако имаме многу други успеси, значи пример ќе бидеме младинска олимпијада, летна олимпијада имаме во 2025 година летото. Значи нешто фантастично и за целиот град и за младите, ќе имаме во исто време околу 4000 спортисти од цела Европа и околу 50000 туристи. Значи тоа е во, мислам, во јуни би дошло некаде 2025 година. Браво. Еден од најголемите можеби успеси вака на ова поле. И за ова не знаете ве јас, за олимпијада. Па многу луѓе, многу работи не знае, ама ова е еден заеднички успех кој што со Македонскиот олимписки комитет успеавме да го издействуваме. Практично ова е нешто кое што после Марибор наредната година нели ќе бидеме ние, од нив го превземавме официјално и олимпиското знаме. Пламенот ќе дојде во Скопје и ќе биде едно фантастично искуство, особено за нашите млади спортисти кои што не секогаш имаат средства да одат по другите држави. Абсолют. Тоа да, спортот е доста скап и не само да се оди и да се присуствува на овие правенства, туку едноставно и како млади спортисти начинот на одржување и лайфстайл како начин на живеење е многу комплицирано и мислам дека е доста да. И ги исцрпува финансиски и барем ако ништо ќе бидеме на домашен терен, ќе имаат прилика да ќе имаме околу сигурно околу 50000 сосед тимовите кои што ги имаат, околу 4 до 5000 млади спортисти се очекува да имаме во тој период на повеќе стадиони или ќе биде градскиот? Ќе биде во 13 олимписки спортови ќе се надпреварува, значи нема само да биде стадиони затоа што нели 13 различни спортови имаме, тоа самиот олимписки комитет го пред
предодредува зашто имаме потенцијал и мислам базени, дека ќе биде надвор... се она кое што да, го имаме, да, нормално ќе информираме јавноста и попрецизно во текот на следните месеци, меѓутоа е нешто навистина не секојдневно кое што ќе се случува кај нас во градот Скопје, пример по широката наша јавност не е информирана или не знае стварно, за исто. Да. Истото е и со Европска престолнина на културата. Каква имаме... програма ќе има? Што значи тоа? Тоа значи дека ние своите капацитети почнуваме да ги градиме уште сега од јануари. Видовте ви еден дел, еден сегмент, ја шо викам, после нова година имавме 14 дена, практично две недели на македонска музика, на македонски изведувачи. Она на која што сме фокусирани и врз основа на која што ја добивме оваа престижна титула, е дека ќе го стимулираме нашето, ќе стимулираме традицијата, ќе ги стимулираме нашите изведувачи, нашата кинематографија, се она во кое што имаме навистина голем потенцијал, а може би не било толку многу видливо во изминатите години, затоа што не било, може би, соодветно поддржано, ако можам така да кажам. Mm-hmm. Имавме навистина позитивни од спротивната страна, нели, кога бевме во Брисел, имавме позитивни реакции, затоа што во фокусот и на сето ова кое што го направивме, одржливоста е главна компонента, а тоа е сето на кое што ќе го правиме 24, 25, 26, односно секоја година до 28, има некоја еко содржина во себе, и начинот на кој што работиме, и она кое што ќе го презентираме, и она кое што ќе го правиме до тогаш, а финалето ќе биде во 2028 година. Да, тоа е континуиран процес кој што секоја година малку по малку се надоградува за финалето во 2028, кога практично ќе биде 365 дена Скопје град, односно престолнина, Европска престолнина на културата. Можеме да очекуваме некои звезди, не знам, предпоставам дека ќе има и за алтернативна сцена, различни тип на сцена, меѓутоа некој голем концерт ли, не знам. Добро, во ваквиот тип на презентација, затоа што ова е сериозна навистина титула, претходно државите, еве сега скоро последно што имав, беше со британскиот амбасадор, кај нив беше Ливерпул носител на оваа престижна титула, тие беа нели нормално и некој кој што успеа многу да валоризира од она што го направија, затоа што многу кратно се враќа позитивно како ефекти врз економијата, тоа што се случува во овие наредни години, со тоа финале практично во 28. Континуирано секоја година, едно е што се инвестира во нашето, во македонското, во одна која што во рамки на Македонија се изведувачи луѓе кои што во повеќе сегменти од културата имаат што да понудат. Меѓутоа и вмежувањето, учењето од другите и сите они кои што сакаат да се презентираат кај нас се добре дојдени, меѓутоа ние ќе се фокусираме на тоа да ги поддржиме нашите. Браво. И мислам дека предно време беше, фала Богу, ова беше да една инициал. Некој. Па добро, и титулата е голема и е сериозна. Како и секој не? Може да избере каде ќе си го стави фокусот. Да. Нашиот фокус е тоа да го поддржиме она што е наше. Ја сакам едно браво да ви кажам и секоја чест што можеби после долги години или прв пат, не знам, во Скопје имаше новогодишна програма исклучително со македонски артисти. Какво мисли имате на оваа тема? Дино Мерлин беше. 250.000 евра ли е сумата која што се зборуваше во јавноста? А за 250.000 евра, јас мислам дека не македонска естрада и таа што треба да се роди за наредните 10 години и тие ќе ги донесеме. Да се нашалиме малку, но... Не мислам, знаете како, никогаш не треба да ги поценуваме нашите изведувачи. Меѓутоа, 250.000 евра да даде човек за еден изведувач... Добро, се тоа да оставиме нели јавноста, нека си суди, нека си цени дали било добро, колку било добро. Дино Мерлин беше во Скопје недела дена предходно и секој кој што сакаше да го гледа, беше таму, си плати карта и го гледаше како музичар. Да. Беше присутен, но на кој што имал тој да го понуди. Кај нас, за жал, имаме многу од нашите уметници, од оние кои што се во овој дел на филата, кои што поценети се надвор од колку кај нас. И тоа значи дека ние имаме квалитет, само некој едноставно не сака да го види. И тоа може што да го видите. Пример. Ја, пример, да. За два бона морам да кажам, пошто мислам дека беа фасцинирани сите кои што беа таму од нивната изведба во живо. Добре, затоа што тие, да, затоа што тие звучаа фантастично во живо, исто како и на снимка. Ги слушате два бона? Да. Стварно?
Која песна може, ги... може да сведочат луѓето. Таму и си, имам снимки, добро што не излега. Имав едно... Што не излега во јавност, јас како ги пеам. Инсайдерски информации дека сте скокале на сите песни на тоа. Сме скокале и сме ги пееле. Да? Да. Да, ама генерално сакам да кажам дека... Прво беа многу од луѓето, имаше доста од младите присутни, многу од луѓето беа фасцинирани од тоа колку добра сите наши изведувачи, не само тие, мислам за нив особено важно затоа што доаѓаат од еден жанр кој што не многу е. Да, дури ретко е вака политичар да ги поддржи јавно, мислам. Добро возрасни луѓе. Да не речам стари. Па не, ама некогаш треба човек да каже да не ти се свиѓа типот на музика кога некој успева, алал да ти е да каже, да, не може. Ама во одушевеа, морам искрено да кажам затоа што сите пеа без исклучок во живо, фантастични беа. Значи, тоа секој кој што немал можност да го види, има можност да ги видат, без разлика дали доаѓаат од нивниот жанр, дали доаѓаат, значи, во поп, во рок, во фолк, сите кои што беа присутни имаа можност да слушнат по нешто што им се допаѓа, никој имаше можност да слушне нешто ново. И мислам дека голем дел од луѓето кои што беа таму присутни беа изненадани од нивото на квалитет кој што го имаат нашите музичари. Значи, еве, ако не го слушнете, како ќе знаете? Така е. А мислам ги знаеме ние сите тие звезди, ги гледале дел, нели, да. На телевизија се вртат песните по радио и така натаму. Меѓутоа имаа можност и во живо да ги видат како изведуваат. И мислам дека беа доста изненадени, фасцинирани дека имаше некои понуди за други да настапуваат. Или едноставно вашето размислување, конечно да чујам дека треба да се поддржи нашиот артист. Не, за мислите за странци? Па некој. Не. Понуди. Во ниту еден момент. Не. Значи, одлучивме дека не само годинава, него и минатата година беше исто. Исто да, беше македонска да. Музика, само не беше во тој обем, затоа што нели беше економска, енергетска криза, состојбата не беше таква каква што е. Сега од една страна се посветуваме на Европска престолнина на културата, се посветуваме на тоа да го промовираме нашето. Меѓутоа, од минатата година до оваа година ништо не е сменето. Повторно се протежираше да има наша музика и наши изведувачи. Оваа година беше во поголем обем и не беше само една вечер, тука беше 14 вечери. Беше многу поголема, нели, значајна бројката и не само на нив имавме, видовме, значи, танцови групи, кореографи фантастични, млади изведувачи, да. И народна сцена и поп сцена и за најмладите имаше, значи имаше буквално за секој понешто и за сите кои што можат да си се најдат во таа програма и мислам дека тоа треба во континуитет да не биде така 365 дена. Значи ќе наоѓаме начини и механизми како да го стимулираме нашето и да го градиме она кое што сме си ветиле дека ќе го правиме до 2028 година. Кога сме веќе на музика, култура, таа тема, ме интересира што се случува со универзална. Видовме видеа, не знам колку време поминато, каде што се каравте со луѓето кои што... Година и пол си легна на брашното. Кај што беше, нели, ситуациите кога им кажувавте, нели, дека немаат исправни... Не знаете како. Тоа е многу политика на мал простор. И сега... Велат ши легов дека поради, нели, договорено било во него, сте дошле, вие и сега, вие и кратите. Има вистина тоа? Што да кратам? Ниту еден проект немам напуштено од она која што било започнато. Ниту еден. Затоа што тие немаат врска со мене како градоначалник или како човек ми се допаѓа или не. Тие се за доброто на граѓаните. Ако некој го отпочнал е доброто за граѓаните, ќе го продолжиме. Да, има проблеми, се потрудиме да ги надминеме. Универзална сала беше ненадминлива. Затоа што проектот беше сгрешен, беше дониран и беше сгрешен. Два столба помалце имаше. Што од аспект на статика беше проблематично. Вие, јас не би се осудила да потпишам такво нешто, каде што знаете на објект, каде што треба челична да се стави да конструкција, дека имате два столба помалку до на кое што треба да го направите. Са, да не оптоварувам, ама не ви е на сите позната таа работа, едноставно законот се сменил пред неколку години и доколку пред 3-4 години, додека сте работела на реконструкција, сте можеле да правите измени во градба, со новиот закон, измени во градба може да се случат само кога имате изградба. И сега, луѓето сгрешиле во проектот, сакале да го сменат, не можете да правите по закон измени во градба при реконструкција. Невозможно е, значи, доколку ги правите, кривично дело.
не решлив е тој проблем на начинот на кој што некој сакаше да се реши. Ај ти подпиши сега тука и да тераме понатаму. Значи не бива тоа така. Што се случува? Све од тоа што стално паушално луѓево ги прават работите тука кај нас, гледате со какви проблеми се соочуваме ние 30 години. Значи состојбата беше некој дал проект, проектот не бил соодветен, увиделе со тек на време дека треба два столба повеќе и двата столба со тој проект не можеле да ги изградат. Требало нов проект. И се реши проблемот. Значи во градот Скопје такво решение не можеше да се направи законски. И сега го има проектот готов е? Беше понудено пред советниците таа одлука, морам да кажам, не ја донесов јас. Јас им кажав на советниците во град Скопје што се решенијата. И тие решенија им ги кажав уште пред година и пол. Има едно решение, тоа е да се направи нов проект, со кој што практично ќе се елиминира грешката што е направена предходно и ќе треба тој да го прифатите, вие како советници, тука на совет, така. Или да се одстапи да ја завршат, односно со проектна документација, да направат Министерството за култура и потоа да ја вратат повторно на градот. Тие се двете опции. Тие ја избра како советници втората опција. И тоа е тоа. Значи имаше и друга опција, тоа што им беше ставено на маса, оваа опција ја одбраа тие и тоа е тоа. Значи едноставно знам дека во јавноста имаше многу голема фама околу таа работа, ама треба да се гледа на работите и прецизно и што е најдоброто решение, ве имате безбеден објект утре. Значи јас тој товар, тоа бреме да некој од една страна не може да гарантира ништо, да. А да бара од вас да продолжите да градите со два столба што фалат. Не сакав да го преземам ни за себе, не, ни за тебе, ни криво. За сите тоа, кои што живеат тука, нити за моето дете. Значи, за било кого не дозволиво е да имате нешто што е небезбедно на терен. Апсолутно. Многу прашања има и ете убава тема и Зоки, мојот колега во другиот подкаст, ми искара, тоест не ми искара, ми рече мора да ја прашаш, што се случува со бездомниците, се извинувам, со уличните кучиња, оние кои што немаат каде да, нели немаат дом, дали има простор да се регулира моментот за гробишта за миленици, дали може такво нешто да се направи и сега тоа го коментираат, што правиме кога ќе ти почине дома миленик? Многу, многу, мислам сега траурна малку тема од позитивно од имена. Апсолутно е, да, и но е многу практична, практична, суштински проблем. Меѓутоа е траурна тема. Градот Скопје ние имаме простор. Меѓутоа во овој момент законската регулатива не ни дозволува да отпочнеме како јавно комунално предпријатие како што има тоа нормално. А дебутил како што стопанисува во тој дел, ние како да. Град Скопје да отпочнеме да вршиме таа дејност. И имаме отпочната постапката, имаме побарано во двете можни решенија кои што ги има и измени во делот на законската регулатива и можности дали е возможно да сега тековно со постојната се превземе ова и чекаме да видиме институцииве што ќе кажат. За жал, во многу голем број од работите кои што се терат, знаете, ќе комуницирате со некого, па ќе или ќе го сменат, или ќе па треба од поново да се почнува целата постапка, да образложите вие на некого зошто е тоа добро или зошто треба да се имплементира, или како сега ве доаѓаме ситуација на избори, па не толку им е во фокус оваа тема, меѓутоа да е нешто што да, но нели за овакви работи да, треба за достоинствено да си можете да се испратите секој член на семејството покрај нели оние кои што ги сакате и ги почитувате. Голем дел од луѓето и домашните миленици како им се некои со кои што се врзуваат навистина многу. Не може ли за овакви работи не знам да се решаваат побрзо сега баш онака па тоа како тоа, во мало системот, да сме си правиме муабет. Тоа е тоа, системот, тоа што го збориме. Системот и регулацијата, пререгулирано е секај нас. И бирократски процедури се ставаат 100 сопки, како оно што беше рекламата, ви фали уште еден документ. Значи се малтретираш, се малтретираш, се малтретираш и на крај луѓето стигнуваат до таму кај што се откажуваат. И кај? Преку глава има, више нема што да направат. Прекомплицирано е се. Мора да има некој систем и во тој систем, знаете како, да нема кај кого да се јавиш, да нема знаеш ја го знам овој, да нема преку ред, да нема само да прашам. За жал. За жал, за жал да. Веке, веке. И траурна е темата, меѓутоа се надевам дека ќе успееме во, еве, ако ништо друго во оваа година, да имаме веќе некое конкретно решение.
затоа што е сериозна тема за сите нас кои што имаме домашни миленици кои што си ги сакаме, мислам дека треба да се најде соодветно решение. Еве ви дечки одговор, тоа беше многу поставено од Преска и сите од Преска ми кажуваат малку да направиме муабет за Вардар. Мислам, како го доживувате вие, Вардар ме интересира, фудбалскиот клуб. Добро, Вардар е скопски бренд. Вардар, сите знаете дека... Па ја мислам дека имаше... македонски бренд, поиш. Па и македонски, и скопски. Жал ми е што во одреден период од градот Скопје, градот одлучил да крене рација од нив. И се откажал, ги скинал практично сите врски кои што ги имал со клубот. Затоа што генерално знае и тоа и по останатите држави да е пракса нешто кое што доминатно и е успешно, меѓутоа и е бренд на самиот и град и држава, да се не само промовира, туку и силно да се поддржува, за да може да има добри резултати. Mm-hmm. И како едно обележје на градов, мислам дека едноставно грешката е направена кога е направена, во 2021 мислам дека е направена, прекинати се сите врски кои што градот ги имаше со клубот, со тоа што му се дало на приватна фирма таму и се дало дозволата да се отцепи од РК Вардар, кој што бил доминантен собственик и да го земе некој во своји раце. Ги добија парите? Да. Успеа тоа, барем да се, мислам дека пред нова година успеа. 250.000 евра, нели? Се, од една страна, не само што се бореа, не беа финансиите единствен фактор, има таму една навистина сериозна група на навивачи кои што многу го сакаат Вардар, се бореа на сите можни полиња и од аспект на тоа да се задржат луѓето кои што се во овој момент таму и да се одржи на кое што треба за да може да преминат во повисоката лига и мислам дека беа доста успешни и тие се може би еден добар пример од што следи кога некој не се откажува од тоа што го сака и во кое што верува. Предпоставам дека во иднината ќе има подршка од градот, или? Ја знам дека има и други клубови во Скопје, Светоа Стои, меѓутоа некако Вардар работи, да е... Не се работи да, за тоа да има други клубови, него мора да се има одредена стратегија. Ние во државама за ништо стратегија немаме. Mm-hmm. Значи, сега, ова е ад-хок, еве денеска, јас се трудам, се бурам и се залагам да има решение и да може да се помогне. Утре од каде знаете кој е тој кој што ќе седне на тоа столче, дали ќе има расположение или дали го сака тој клуб или може би сака некој друг клуб или така натаму. Значи, вие додека немате систем во кој што ќе ви биде се она кое што треба да се прави како политика за гарантирано, се ова само купи ден помени. Значи, ад-хок решение. Беше и во собствено на градот. Па тоа кажувам, таа врска е прекината пред десетина години, а конкретно во 2021 веќе сите врски се прекинати со тоа што последната согласност која што зависела од градот, градот ја има дадено за да биде префрлен во раце на приватен собственик и тука веќе никаква комуникација нема нити правна, нити во било кој друг поглед градот со клубот, што е жално. И доколку се размислува на некое решение, без разлика, мислам, еве, конкретно зборевме за култура, сега зборуваме за спорт, може ќе збориме за социјала, евентуално. Да. Меѓутоа, генерално, ако немате вие системско решение, се е тоа минливо, денеска ќе го реализирате, следната година, прашање е кој ќе биде во тој совет, кој ќе биде градоначалник, не е долго трајно решение. Што ќе му бидат, нели, фокусот, што ќе им биде, колку средства ќе има воопшто, значи, се е тоа нешто што е нестабилно и не нуди сигурна иднина за сите овие работи за кои што зборуваме, па ете конкретно и за клубот. Кој веќе спомнавме социјала, може би тоа е нешто кое што ви го кријат медиумиве, меѓутоа многу проекти имате направено за лица со посебни потреби, лица кои што се хендикепирани, лица кои што им треба поддршка, би сакале некој да ги истакнете? Нешто кое што го имате с работа. Многу работи направивме. Јас и се обидувам најголем дел од нив да не ги експонирам толку многу во јавноста, затоа што на дел од тие луѓе чувството да им помогнете исполнува со самото тоа што сте завршиле тоа што ви било ваша уврска.
нели, има дел кој што да сакаат да се укаже на тоа што е направено, меѓутоа за најголемиот дел гледаме и да не ги експонираме, прво да не се свати тоа дека нели некој прави нешто за да биде виден. Затоа можеби 80% од она кое што го правиме не го покажуваме и не го прикажуваме. Покажуваме она кое што е за бенефит од аспект на тоа да знаат дека може да користат таа услуга. Така. Пример да кажеме сме купиле за прв пат после децении специјални возила со кои што вршиме транспорт и на дечињата, а и на кои што нели одат во образовниот процес, кои што се вклучени, да. И на оние лица кои што се неподвижни, кои што се со попречености, на кои што им треба итен транспорт до здравствена установа или така натаму. И, пример, тоа го промовираме, затоа што еве, не само што е прв пат во децении што се набавуваат вакви возила, тука едноставно и да ги информираме дека таа услуга може да ја користат во градот преку нашето јавно сообраќајно предпријатие. Така. И има такви доста работи кои што ги правиме, соработуваме и со голем дел од организациите кои што нудат вакви услуги за социјална грижа, како што се Црвениот крст, значи со нив имаме неколку проекти што се фантастични што ги имплементираме, ова што е еден од Црвеното копче. Работиме на исто така продавници специјални кои што се дезигнирани за жените кои што биле дел од или се жртви на семејно насилство, па понатаму се обидуваат да се најдат собствен живот и екзистенција како некој кој што ќе биде финансиски независен и економски стабилен, па им се овозможува и да работат таму и голем дел од нив исто така и да може да им бидат пристапни, да. За бездомници, пунктот кој што функционира во Момин поток, исто така. Значи, голем број, исто Црвеното копче го спомнав, кој што е за практично пилот еден проект кој што се работи и го работи Црвениот крст заедно со поддршка на градот, каде што возрастните лица кои што нема кој да се грижи за нив, има таа можност со уреди дигитални електронски да повикаат на помош доколку имаат било каква потреба, па се обидуваме да ги споиме и здравствената заштита и социјалниот момент на инклузија и на некаква кохезија и меѓу нив. И се се тоа работи кои што е големиот дел кои што ги кажуваме за да може од другата страна да видат граѓаните дека може да искористат такво нешто, дека има такво нешто достапно и кај нас. Дека... Кај може да се информираат за овие работи, кои веќе кажуваме дека медиумиве не ве поддржуваат, да им даеме некој совет? Па добро, најголемиот дел се обидуваме да ги... Официјалната веб страна? На веб страната, да, кај мене на Фейсбук, генерално се она која што од интерес метам за граѓаните се објавува. Ги пуштаме и до сите медиуми како сообщенија, како известување, да. Не ги објавуваат? Па, дел ги објавуваат? Дел објавуваат, пренесуваат, дел не, нормално се е тоа, да. Некоја си уредувачка политика за која што самиот медиум си одлучува. Меѓутоа, генерално се тоа на која што е... Вест што е од интерес за пошироката јавност да го чуе и да се информира, да знае дека се прави, сепак сметам дека би требало да го пренесуваат. Имаше, пред скоро време имаше, работевме на еден од булевариве и сега го праќаме, ама не објавувам јас ова, ама не е тоа да рекламираш некого. То треба да им кажеш на граѓаните дека доколку сакаат да се движат натаму, може би треба да изберат друга рута, дека се работи тука со посебен режим за сообраќај, дека во следните 20 дена ќе се работи, не одете на таа страна, одете по алтернативен пат, значи да. Тоа е за информирање на граѓаните. Едно е дека се прави, второ е да знаат, нели, да. Што да избегнуваат, каде да се движат, може би, не знам, навечер да не е, иако е се прописно обележано, меѓутоа да знаат дека може би не е препорачливо да се движат на тој потек во тие 10 да, дена има, и така натаму. Да, едноставно чувства, да знаат граѓаните што се случува. Тоа е одговорност, човек да знае дека треба да го направи тоа. Мислам дека најбитна, сите се битни, меѓутоа актуелна тема е ова со воздухов. Баш ме интересира, мислам, поднесувте кривично до цементара Усие. Меѓутоа, не знам, има ли некакво решение за воздухот? Има решение, како нема решение. Живееме во време на болести, сите се... Абсолутно има решение. Абсолютно. Не знам на кое место сме моментално. Многу често сме и на прво место, како најзагаден град во... Не сакам да навлегувам во таков тип на дискусија, затоа што на релевантна мерна, ако се уклучите од овие кои што ги имате на интернет, каде што ги имате сите земји во светот и сите градови во светот, ќе видите дека градот Скопје 99% од времето воопшто не е нити во топ 5 во Македонија.
Што значи дека ако не сме ниво топ 5 во Македонија, не сме во топ 5 ниво регионов, ниво Европа, а камоли пак во светот. И мислите дека тоа е оправдување. Наметнато. А па сега ако ставите вие 5 града од Бангладеш, Скопје и што ја знам Џакарта, и имате внатре само 20 града, нормално дека ќе бидеме од 1 до 20. Вие ставете ги во на ниво на сите градови кои што ги имате во и во светот или на сите главни градови кои што ги имате во во светот или на сите градови кои што се во демографски во истата бројка на жители во светот, па да се измериме да видиме кој каде. Иако според мене толеранција треба да има нула за загадување. Да. Значи да не се разбереме погрешно, јас не барам оправдание. Јас сакам прво за себе, за своето семејство, за сите нас да живееме најчист можен град. Тоа ми е, тоа беше најавата, на тоа ми се темели во програмата. И целата, не само програма, некој и верувањето моје лично е дека треба градот да не биде и чист, и поубав, и подобро место за живење за сите. И затоа се работи многу на оваа тема. Да, да се разбереме, проблематично е. Ја не можам да решам тоа што 30 години никој не решил. Ама дека можеме да измериме дека има подобрување, можеме да измериме и има подобрување. Прво 289 депонии се исчистени во првите, 220 во првите 100 дена исчистивме, продолживме до 280. Почнавме дел од нив да ги рехабилитираме и да ги правиме паркови површини. Направивме 3 мегапаркови. Уште 2 мегапаркови сега се градат, Брдариште се затвара, тоа ќе биде 6-ти мегапарк Брдариште, 240.000 метри квадратни, иста големина колку градски парк. Значи, тоа не се случило кај нас во Македонија во изминативе 5 децени. Отпочнавме со зеленило, сериозно, не само булеварско покрај овие паркови површини, над 1.400.000 имаме садници, севкупно, значи во овие две години. На решение одите на тоа да има повеќе зеленило? Мора да има еден цел сет на мерки, а, сите поради, мора да се прават истовремено. Што е тој воздух загаден? Тоа е Котлина, Скопје или... Сега не сакам да бидам некој кој што ќе квалификувам, меѓутоа сметам дека индустријата е најголемиот загадувач. Mm-hmm. Значи, еве, конкретно кажав, ти имаше таму кривична пријава. Некој кој што работи, не ги гасни котлите 365 дена во годината, 24 часа, 7 дена у неделата работи, без да престане. И очигледно е дека нон-стоп има над дозволеното ПМ честици. Значи, сега треба да се лажаме, да се залажуваме, да кажаме дека тоа не е фактор во животната средина. Меѓутоа не е само тоа, нели? Се зборува и за овие диви депонии кои што ги имаме, кои што се горат, кои што се согоруваат. Кога почнавме ги фраќаме, видовме дека со чистење и со давање на свесност на некој да живее у поубав град не иде. И сега ќе одиме со кривични пријави и со големи глоби. Значи, ако не се може научат, затоа не ве сакаат. Сега... Баш тие пет луѓе што го прават, тоа ич не мора да ме сакаат, не знам како да ти кажам. Значи, тие пет луѓе што ги фативме таму, како возат со камионите и фрлат токсичен канцероген отпад, ич не треба да ме сакаат. Тој во Усија што не труе, ич ни сакам да ме сака, нити едноставно јас ги сакам и ги почитувам. Така. Затоа што на него децата, ја не знам дали му живеат тука. Може треба да се позанимаваат луѓево да видат дали тој живее тука, неговото семејство дали живее тука. Ја живеам тука, моето семејство живее тука и сакам да живеам во поубав град. Ние годинава во споредба со 22, 21, 20, 19, од тогаш кога ќе тргнете, а има мерливо, значи имаме секоја година колку денови има што се надминува загадувањето. Преполовена годинава. Во 2023 имаме 50% помалку денови со надминати граници на оно што е дозволено со PM2,5 честици. Значи половина. Добро, значи, ако било 120, сега е 60. Ако било 150, сега е 70, 80, значи зависи на кое место. И значи не е само во бројката на денови, туку и во оно кое што го гледате на степен на загадување. Ние сме имале пред 2-3 години 700, 800 беше надминување, да. До 1000. Јас бев во утринска на Алфа 2020 корона која беше, тогаш секој сабајде ги броев. Не знам, виолетова боја беше тоа там, катастрофа. Значи тоа е значително, односно опасно ниво на загаденост. Абсолютно. Сега, да. Не само што се преполовени, туку и
колку е бројката практично на она која што го имаме mm-hmm. во аерозагадувањето, не е таква каква што била тогаш. И тоа се е од сплет на мерки кои што се превземаат. Значи, вие инстант резултати од денес утре решение на оваа работа не може да имате. Ама дека можеме да работиме да го поправиме, е очигледно можело. Ако ние можеме за две години да стигнеме на 50% од тоа што било претходно, извинете, може да се направи и на нула да биде. Ама за тоа треба сега, еве кажувам, треба да имаме сега во овој момент 300 автобуси во ЈСП, во градскиот превоз, кои што треба да се сменат со 250, со 300 автобуси, кои што ќе бидат со нула емисии во воздухот. Тоа се автобуси кои што возат 24 часа малтене, нон-стоп, постојано. Треба да се изгласа од советниците да се добие подршка. Да, и не гласа. И не гласа. И значи, јас не знам ете што треба да се случи, овие луѓе да изгласаат, наместо да имате 300 стари дотрајани автобуси, кои што еве, самите граѓани ви кажуваат дека не се задоволни од тоа, што треба да се случи, вие да изгласате, за да може да се набават нови, кои што воопшто нема да загадуваат. И на никој нема да му биде проблем да си го користи јавниот превоз, кога ти ќе можеш да си дојдеш на време, да не чекаш. Да. На автобуска станица со... За доброто на луѓето, мислам, во секој случај. Да, да биде брзо, да биде навремено, да биде ефикасно, да биде пријатно за возење. Секој ќе се вози со автобус. Да. Па и уште, ако е бесплатно, како ама сега не? Со кого јас да соработувам? Тие луѓе треба тоа да го изгласаат на совет. И не можете ништо да направите додека не ги изгласаат овие автобуси. Нас не требаат и ветени се во програмата, наместо овие 300 што ги имаме сега, 250 нови автобуси дека ќе имаме со нула емисија во воздухот. Значи да нема никакво загадување од нив. Не знам што да кажам, искрено. Да прочитам еден донација имаме од Владо Костурски, да си ми здрави жив, фала ти. Вика, еве едно конкретно прашање, денешната вест за дивата депонија во Визбегова. Ја пренесува? Па добро, денеска други вести имаше најверојатно побитни во јавноста, во делот на политичката сфера, ова што го разговаравме предходно. Тоа што е тмурно или што е поларизирано или што е скандалозно, многу повеќе интерес носи од толку. Денес беше повеќе во пренос. Па добро, ете, гледате, значи се занимаваат луѓето најмногу со политика и со ова кое што ни е секојдневен дефокус од реалниот живот. Да. Во Визбегово тоа е една екокатастрофа. Значи еднаш е чистено и некој си дозволува на приватно земјиште да прави 30.000 метри квадратни депонија со секаков шут, значи со опасен, со канцероген шут, со градежен шут, значи тоа е нешто страшно. И повторно истата работа како во Ѓорче Петров. Реагиравте? Да, не само што реагиравме, бевме на терен, фатани се делосторителите, тие чие што е имотот се исто така детектирани, се следи задолжување и после тоа се одветна пријава. И тоа е единствениот начин да се научат. Ја мислам утре кога ќе тргнат некаде ќе се речат чекај малце, може ќе ме чека Данела. Па некаде е да подобро да одем да си го складирам каде што треба. Значи како сима начин. Како кошмар кести. Се е тоа супер, меѓутоа сите збориме сакаме резултати. И она што ме радува многу е што граѓаните се охрабруваат, пишуваат, кажуваат каде има, што има, што треба да се направи, внимавајте. Најголемиот дел од овие сите беа исчистени веќе. Значи, некој наместо да го одржува исчистеното, си дозволува да се прави бизнис од тоа што некој предходно се потрудил да направи подобро место и за тие жители што живеат во околината и за самиот град. И не сме да се толерира, очигледно, нити со чистење, нити со казни, не се поминува. Мора да се има ригорозни санкции, да сватат дека следен пат кога ќе направиш вакво нешто, со што ми го загрозуваш мојот живот, твојот живот, здравјето, дека ќе си одговараш и дека богоми ќе си одговараш сериозно. Тоа тука треба не само за депониите, туку општо да чуваме околината и да бидеме малце посовесни како граѓани сите, мислам. Е сега имам идеја една. Пред нова година снимавме едно видео со моја екипа во река Ладна и ја чистевме околината. Па може би заеднички да се споиме вака, тогаш не, кажав... Не, имаме реки ние за чистење. Има реки за чистење. Дали луѓе, пишете ви у коментар, дали би дошле доброволно да собереме на стотина луѓе, ако може би поише зашто да не, да документираме, да земеме да го чистиме градов сите заедно на крајот денот. Ако советниците не ќе дај ние луѓето да сакаме. Тука ни е вардар. Тука ни е вардар, имаме. Шо викате сите? Да, викаат, може. Ете.
да направиме некоја градска опија. Јас ќе поддржам со медиумски, тука ќе пуштиме. Да. И плюс волонтери, секогаш добро дојдено, а и се зголемува многу свесноста кај сите останати кога ќе видат дека луѓе кои што непосредно и ги познавате и ви се блиски и се медиумски експонирани, меѓутоа и вашиот комшија, пријател, кога ќе го видите таму дека... Па како апел, малце, да подигнеме свеста дека... Иако во голем дел од случаеве конкретно за Вардар се работи, ние сме имале убит, два пати го исчистивме целосно. Меѓутоа, кога ќе видите од влезот на Скопинаво, најверојатно некаде од Титово по самото течение, има многу голема количина на отпад. Да. Епа. И тоа е нешто што е сериозно и размислуваме ве за поставување на одредена бариера со која што ќе може барем оној кој што е таков тип на отпад да може да се, да се прибере и да не се движи понатаму по течението, да најдеме начин како да го, да го средиме овој проблем, затоа што е веќе сериозно, а пак во голема мера и не доаѓа од самиот град Скопје, туку доаѓа од надвор, од границите на нашата територија. Ние на YouTube сме силни дечки, верна публика имам, мислам дека сите ќе се ангажираат за ваква работа. Добро, да не бидеме само YouTube патриоти, него и на терен малку. Нема YouTube патриоти, ние сме на YouTube сме реални, тука нема фейк ништо. DJ Mats ми е модератор, ти ќе бидеш главен за оваа акција што ќе ја правиме, дефинитивно. Супер. Би сакал малку да, еве уште 10 минути имаме. Малку околу партијава, мислам. Ме интересира чисто. А во политика ќе одиме се. Тоест, ќе заборав Елката. Како Елката ќе заборавев, така Елка не се заборава. Што се случи со Елката? Мислам ги видов сите изјави. Преубава беше Елката. Не знам дали беше преубава. Преубава беше. Како беше договорено? И не беше една многу Елка, имаше и сите беа убави. Дали беше договорено тоа да се направи првиот ден или беше, мислам, нели, ја оставија првиот ден гола. Дали ти примети дека и после толку време сега ти е прашање на емисијата Елката? Да, добро. Не, па добро, одлично. Значи, во Македонија, кога ќе видите за какви нешто се покренуваат луѓето во акција, во хейт, што би рекле, да негираат, да критикуваат, да озборуваат, да критикуваат неосновано. Значи, не знам што повеќе да кажам. Ама доволно битна се накити градов. Ама се накити са, добро, окей. Се е тоа работа на вкус. Прво имаше многу работи кои што се политички нотирани тука. И не сакам затоа да зборувам на таа тема, да навлегуваме. Меѓутоа, пример, за Скопје било проблем зашто се кити на 15-ти, а за останатите градови на 31-ви зашто се кити, а не беше проблем. Нели, Скопјенце на 15-ти етажничко, а останативе градови на 25-ти уште не почнати, таму се им е супер. Значи, не би било ништо проблем доколку не би постоеле двојни стандарди. А тие двојни стандарди ги креираат луѓе кои што сакаат некого да презентираат дека не може да не заврши работата, дека не работи или дека може би не е квалитетен во тоа што го прави. И мене ми е многу мило и дај Боже, значи ова нека биде стварно најголемава дамка што се случило. Елкава не им се допаѓала, веќе го прокрадоа народов. Лоповишта. Значи држава е осиромашија. Децата ни ги збркаа надвор од држава. И некој зборува 5 дена, 10 дена за Елкава. Некој плаќал 300.000 евра. Плюс 250.000 евра, над пола милион евра Дино Метлен да пее. Значи ние сериозно имаме проблем со двојните стандарди и со едноставно дистинција на што е добро и што е лошо. Јас не велам дека треба на сите да им се допаѓа се. Да. Меѓутоа, дека се е лошо цело време, е тука не можам да се сложам. И гледаат луѓето дека овие напади не се сите фокусирани на тоа дека чекај нешто не чини, него едноставно му пишала на некојот штаб, сега ти 10 дена пишувај вака, од другата страна од другиот штаб. Хайка. И вие 10 дена пишувајте така и вие ги гледате дека се синхронизирани. Овие две политички елити успеа само да се обединат околу тоа дека треба мене да ми прават негативна кампања. И супер, баш ми е мило. И околу промена на името. За тие две работи успеа да се обединат. Да. И сега за техничка влада. И бугарскиот. Аха, околу тоа да. Околу вас се обедини кога ви извадија бугарски пасош. Така имате. Прекрасни се. Еве чешки имам, зашо никој не го пренесува тоа. Од раѓање имам чешко државјанство. Да? Чехињаст? А да. Е, не знам. Ето, зашто е тоа? Зашто би било проблем и зашо никој не го пренесува тоа?
20 пати го кажувам, никој не го знае, никој не го пренесува, никој не го кажува. Еве, пренесуваме Лазаров транспарентно тука, мислам, секој има право да си каже како мисли, што како, мислам и од другата страна ќе дојдат, тај Боже. Генерално повторно не гледам што е лошото во било која од тие работи, нити може било кој од луѓето кои што живеат во Македонија нити да си изберат родителите каде ќе им се родени, кое државјанство ќе го имат и така натаму. Се додека се чесни, се додека се добри. Така. Мислам дека тоа е ирелевантно. Значи, во секој човек има можеби по нешто добро, во некој повеќе, во некој помалку, ама пак мене ме иритира тоа што двојни се стандардите. Значи, се случуваат ситуации како онкологија, горат автобуси низ држава, се случуваат скандали кои што се неописливи размери. Абсолютно. Устав се менува еднаш, устав ки се менува пак, еве ги гледате, си се шуруваат повторно и луѓето се занимаваат две недели со елкаво. Предпоставувам дека на народот ако му дадеш нешто што е полесно да го прифати, поинтересно да сподели, на пример елката, а онкологија која што ја лично бев и на протестот. Тогаш и кажав дека лично веќе никош нема да излезам затоа што се разочарав. Немаш да обвиниш ни народ у таа ситуација затоа што се веќе разочарани, џаби излагаат. Меѓутоа претпоставувам дека полесно елката да ја спомнеш и тоа е, знаете како. Прво нивото на гнев во таа ситуација. Вие кај тие луѓе кои што искрено го мислат тоа, можевте да го видите за онкологија. Да. Меѓутоа немаше хајка. Затоа што имате политички елити кои што се инволвирани внатре и нивните штабови не беа вклучени во тоа да ја дигаат темата, туку да ја спуштаат темата и да ги бранат тие што го правеле тоа. Да беше подигнато на тој степен како што не бе, некој се залагал за елката да се критикува, ние до сега најверојатно ќе имавме веќе што се вика изведени пред лицето на правдата луѓе таму. Знаете што значи со нечи живот да се играте, со нечие семејство, со родители, со деца кои што се како болни не од рак? Како не? И на таа карта да се обидува некој да тера политика, а друг да се обидува да го заскрие? Трагедија. Така е, се слагам. Мислам, сериозна тема, сакав да се нашалам околу елкава. Денеска видов твитови, толку време чекавме се накити. Сега која ќе се откити? Ма не се кити и не се разкитува, ќе остане. Ќе оставиме за цела година да биде. Не, нема да оставиме цела година, ама нека се порадуваат луѓето. Нека стои, а? Од 15 септември па натаму да се вратат луѓето од одмор, ќе почнеме да китиме. Немој некој да каже после тоа, не било на време накитано. Или ова е муабетов додека за 30.000 евра, еве да видите до кога ќе добиете. Ами не, никако не се погодува сега, како да ти кажам, ако не е накитано, е можело побрзо. Сега знаеш што тргни ги, мислам. Апсолутно. Зашто нели беше тажен градов, сега нека не е. Седи, нека сликајте се луѓе, подолго време чувствувате како да е празник, нели? Не, се нешто фали. Морам да прочитам. Се занимаваме со работи кои што не се суштински. Не се суштински, значи суштински се од глупости правиме сериозни нешта кои што ефектираат животот на луѓето и им прават полошо да живеат денес него што живееле вчера. Морам да прочитам прашање од преска се запна за зоолошката, за ситуацијата во која што погинале 30, не знам, не една ситуација, туку дали има одговорност за тоа? Имаше одговорност, да. И мене ми замераат зашто разрешувам луѓе, ама ети таму имаше партија вмешана раце. Значи, знаете, кога некој е партиски експонент, за него сите се доведуваат у ситуација на одбрана. Некој кога не е, после тоа креираат и измислуваат приказни. Значи, немаше тој кој што направи такво нешто и тоа што го направи се беше соодветно санкциониран, покренати си со соодветни постапки и најверојатно и ќе се одговара сега. Нити сме ние сите суди, нити сме обвинители, нити треба да се ставаме во таа улога. Треба, доколку имаме и треба да имаме, можеби, верба во институции, да им дозволиме да се постапуваат и да се ги разрешат овие дилеми кои што ги имаат граѓаните, за да повеќе ги немаат. И пред се, прво за да, мислам, бидат мирни сите кои што доаѓаат и не се работи само за тој случај, за било кој случај, да знаат дека имаме право, правда, правичност во држава. А втори, тоа ќе биде едноставно еден коректив, никогаш повеќе на некој да не му текне да прави такви работи. Или било што е спротивно на закон. Значи, еве ви одговор, луѓе.
имам едно прашање сега плюс. Мислам дека сега веќе до душа уште едно прашање што јас сакам да го постам, па ако може после би одвоиле 10 минути максимум за нивни прашања. Багашовски МКД, ти благодарам на донацијата. Вели, што се случи со финансиската инспекција која ја пуштија во зградата на град Скопје? Имаше такви... Такво прашање има, такво скандализирање околу таа работа, си дојдеа луѓето, си зема документацијата и тоа е тоа. Нова алтернатива, нова, мислам, не е нова партија, туку нов момент за, за вас, поврзуваат со, со нели претходниот, со, дека била партија која што коалицирала со СДСМ, го гледав интервјуто на Канал... И со ВМРО коалицирала? Е тоа, на Канал 5. Сега не коалицира со никого. Што се плановите? Плановите се да им понудиме... Имаме ли нова премиерка? Да им пон... Односно, прв не, пат... не. Кои се амбициите, стварно? Не, не. Прво треба граѓаните да, да видат дека има нешто поразлично. Оние кои што мислам дека е... Тоа сум го кажала повторно повеќе пати. Има луѓе кои што интуитивно знаат која става право. Значи, ве гледаат, гледаат сигурноста со која што ги кажувате работите, дека сте убедени во тоа што го правите и што го работите. Наставно знаат дека става право, кој сака нека ве напаѓа. Има луѓе, повторно кажав, на кои што им се допаѓат, има луѓе на кои што не им се допаѓат, меѓутоа, тоа што го работиме и тоа што го реализираме како проекти, се видливи, никој не може да ги избриша. Значи, да, може би некој сака да ги скрие, некој сака да ги камуфлира, некој сака да ви тера негативна кампања, или сите сака да ви тераат негативна кампања. Меѓутоа, тоа го гледате со сите овие кои што се обидуваат да се борат едноставно, да покажат дека има нешто различно. И затоа и потенцирав пред сите ваши гледачи кои што се предоминантно, таа е млада публика, значи, нека им даде шанса на сите овие кои што се нови. Значи, никогаш гласот не треба да биде изгубен глас. Во останатите држави е едноставно ваша граѓанска обврска да одите и да го дадете гласот за некого. Дайте го гласот на некој кој што до сега немал шанса да може да покаже дека можат работите да се движат поинако. Не го фрлајте својот глас. Својот глас дадете му го како доверба на некого кој што утре би сакале да ве застапува или едноставно тоа во кое што го слушате и кое што сметате дека може да го направи за да живеете во подобра држава. Дайте му ја довербата и дайте му го гласот. Би коалицирале со некого? Зашто неизбежно е со некого да соработувате. Има и доколку нешто, сакате да градите, треба да има партнерски... Да излечеме. За пасија слушав мобави зборови на подкастов. Па не, за секого, тоа важи за секој кој што е нов и кој што нуди било каква алтернатива нова кој што го имаме до сега. Затоа и нова алтернатива постојано потенцирам. Значи, мора да има нешто кое што е поинако. 30 години е те имале луѓе во шанса, покажале што можат и што знаат. Што не покажаа 30 години до сега? Нема да се мешам јас во. Нити треба се согласувам со вас. Не се мислам мешам. Не и подобро е да нема политичка конотација, меѓутоа. Ме научија да не се мешам. Јавно. Генерално и апелирам до сите кои што те следат, кои што гледаат и подкастов и емисијава. Значи, нормално секој си има некој во кој што верува, кој што го гледа, кој што го му ги застапува ставовите и така натаму, меѓутоа апелирам да излезат и да си гласаат. И да си гласаат за оној кој што сметаат дека е најдобро, ќе ги представи сите оние работи во кои што вие исто, ти ја го викам. Верувате. И нека биде тој, според мене, треба да е некој кој што до сега немал шанса во политиката, во овие децени и децени и децени кои што ги гледаме наназад, да направи нешто за да живееме во подобра држава. Значи, сме имале експоненти, ги гледате кои се. Значи, има многу реакции за корупција, и за криминал, и за постапки, и за чуда. Значи, неказнивост нема, амнестирање има од сите страни. Тоа вие примери што ги кажавме, што се страшни, немаат никакви разрешници. Значи, да се даде шанса на некој кој што носи нова енергија, и да видиме дали може да се направат некои промени. Ако ништо друго, не мора овие да биде, било кој од нас не мора да е власт. Да. Значи, доволно е да бидете коректив и да бидете тука. Да, цера ме пишува да прашам зашто Зечевич бил на промоцијата, меѓутоа го видов одговорот дека сте ги поканиле сите од партиите, а се појавил само Зечевич. Точно. Мејл беше испратен до сите политички партии. Дојдоа таму, имаше и од ГРОМ, и од ЛДП имаше, значи имаше од доста политички партии представници кои што беа испратени. Од ВМРО Левица дојдоа? Од Левица имаше, да.
си имаше представник, од ВМР само немаше. Од останатите имаше, да. Те, ета, Левица беше веднаш позади. Предпоставам, ова иницира дека да. Поради тоа што бил Зечевич, ке сте коалицирали со СДСМ. Не можете вие да им кажете на луѓето кои ќе им испратите мейл, кого од луѓето кои што се во нивната партија да го номинираат како лица, односно да одберат кои ќе дојде да ги представува или кои ќе биде гостин на одредена да. Конвенција. Значи, едноставно испраќате поканата и доаѓаат луѓето кои што ете, ке одлучиле така или имаат доволно висока функција да одберат да можат да присуствуваат на тој настан. Имаше доста луѓе кои што беа присутни од политичките партии и мене ме радува тоа. За мене тоа беше еден знак на практично легитимирање на она која што го правам и она која што верувам дека ќе биде добро и успешно. И ете, тие луѓе не се увредија кога во прв ред јас кажував што не функционира во нивните редови во изминатите 30 години, може беше непријатно за слушање, меѓутоа си одседеа и си слушнаа што имам да кажам. Може би ВМРО да дојде и ќе слушнаа што имам да кажам, па ќе научаа нешто. Нели? Ама за тоа треба да имате доблест и политичка култура, доколку сте оделе на конвенција како ВМРО на конвенција на СДСМ, зашто не би дошла на оваа конвенција? Лутиви се. Па сега, или стравот е голем. Ке ги прашам, дај Боже да дојде некој таму. Прашајте ги. Зошто, да. Зошто не биле? Па знаете како, слушав сега имаше пред некој ден, вика, сигурно имаат тоа, легитимен знаеш, став. Како, не е тоа ништо страшно, не е тоа голема партија, 100 гласа ќе освојат. Па шо се плашиш толку ти тогаш? Шо си се уплашил? Шо се зацрвенуваш? Шо се потиш? Ме интересира мислење за изјавата на Апасиев дека можно е да се врати името. Можно е да се врати името. И каков став имате на тоа дека за промената на името? Е баш личен став ме интересира. Јас тоа цело време го кажувам, не променен став имам. Тоа што со меѓународен договор, сметам дека кај нас во нашиот случај како Македонија ни е нанесено како неправда, исто така сметам дека со меѓународен договор може да се исправи. Значи, нормално политичките импликации се сериозни таму. Меѓутоа треба човек да покаже храброст и некогаш па може би да се жртвува во името на тоа во кое што верува. Кај нас ете, некој се жртвувал во една насока, некој може би ќе се жртвувал во друга Демата насока. Имате можност би се жртвувале вие? Да. Да? Да. Браво. И не само јас. Гледате дека има доста луѓе кои што и веруваат во тоа и го застапуваат. Не го кажуваат тоа јасно само оние кои што се плашат по овие политички импликации кои што ви ги кажав. Океј, би сакал сега, еве, кратко да одвоиме минути за гледачиве. Мислам дека нема подкаст по кој што имало волгу коментари и прашања. Можеме да останеме едно 2-3 дена тука да ги одговараме. Повеќето се, мислам, за улици, сега ако почнеме од едната друга улица, кај ќе ни е крајот, е Луна Паркот. Што се случува со тој проект? Најавуван... Луна Паркот се прави, луѓе. Значи, ке биде ли проект... некогаш? Да, ке биде. Ке ја мели убав Луна Паркот? Што се случуваше, имаше повеќе тука контраверзи. Прво, предходникот на мојот предходник направил проект, врз основа на кој што набавувал некои реквизити, кој што мојот предходник го раскинал, па се нарачувал нов проект, кој што нов проект пристигна во градот... во април месец годинава. Добро. Изминатата година практично во април месец. Од тогаш ние пристапивме кон тоа да ги извадиме сите соодветни дозволи, да се направи све она кое што е необходно за да можеме да имаме отворен фронт практично за работа таму. Отпочнавме со партерното уредување, ќе отпочне дел со оние реквизити кои што ги имаме да се монтираат, имаме набавка на новите реквизити кои што треба да се постават и веќе контурите ги имаме почнато, е веќе. Почнато? Да, да. Со работа. Е веќе, да. Добро. И тоа уште пред, може би, 2-3 месеци. Марко Мартиновски, фала ти на донацијата. Прашува, каква оценка од 1 до 10 би си дала себе си за што направи за Скопје во досегашниот мандат? И тоа е неблагодарно да го кажу. Ајде, по душа. Не, неблагодарно е. Сега, знаете како, тоа што јас го знам, најголемиот дел од македонската јавност и скопската јавност не го знае. И сега, мислам дека треба да се ценат резултатите, не базирано на тоа што ќе ви каже некој дека треба да го мислите. Тука едноставно да го видите она која што се прави. И јас не можам да ги решам сите проблеми одеднаш. Нити што некој 30 години е грешил, можам да го оправам за 2 години. Тоа треба на сите да не биде јасно и треба да бидеме реални.
плюс им потираат работи да ги завршам и да ги средам, кои што ни еден премиер не ги прави. Со сите министри. Значи, јас би сакала да имам таква моќ, меѓутоа реално, градот Скопје и градоначалникот, градот Скопје, да, и градоначалникот немаат право нити таква надлежност, нити таква моќ. Она за која што го имаме, го правиме. И имаме програма и ад хок, значи, не може да од денес утре да се тераат проекти кои што вие ги немате прво ветено пред граѓаните. Да, ќе решавате и некои работи кои што попатно се случуваат, нешто што традиционално се правело во градот, нешто кое што, нели, нормално е редовна практика и пракса, меѓутоа програмите кои што ги имате дадено пред граѓаните и сите тие проекти мора да се реализираат. И мене ми е тоа целта. Значи, едноставно, што е можно поголем процент од она кое што е ветено пред избори, затоа што граѓаните, знам, сите политичари кои ќе излезат на избориве, лажат, значи. Се и се што ќе ветат, ништо тоа нема да реализираат. Значи, еве, булевар Хрватска е ветуван буквално 30 години. Колку градоначалници се тоа, пресметајте се вие. Има некои градоначалници, работат тоа. Не, неспорно дека има што работат. Меѓутоа, еве, конкретниот овој проект бил ветуван 30 години. Останати булевари исто така се ветувани по 30, по 40 години. Улици кои што треба да се направат, кои што треба да се изградат, места каде што нема воопшто нити асфалтирани улици, нити пак водовод, нити пак ништо кое што треба да го имаме во 21 век, биле ветувани 3 децении па не го направила. Е сега, јас сум го ставила во програмата, имам намера да го реализирам. И тука сакам да бидам мерлива мојот успех или неуспех. Значи, едно е ја што ќе кажам, друго е на тебе што ти се свиѓа, на некој може ич не му се свиѓам, некој може би му се допаѓете тоа што го правам и тоа што го зборам. Ама да биде мерливо, исто како ова со загадувањево. Ако си имал во 2020 130 дена, ако си имал во 21 125 дена или 140 дена или 160 дена, а ако сега имаш 70... Треба, значи, да кажеш ферски дека има напредок. Ама затоа велам, треба параметри кои што се мерливи, затоа што ова другово што е субјективно, тоа е работа на твое лично чувство, дали нешто мислиш дека е окей или не. Ама ако на хартија ти од 300 проекти имаш 295 реализирани, ти не е прашање дали си успешен или не. Самите факт проекти кажуваат. Факт е. Значи, си реализирал тоа што си ветил. И ако ништо друго, бар си го држиш зборот пред граѓаните за тоа што си им кажал дека ќе го направиш. Апсолутно. Градоначалничке Данела Арсовска, благодарам што бевте вечера мој гостин. Уште една работа само. Благодарам на тебе на поканата. Еден поклон од моите пријатели, AutoWelt. Благодарам. И се надевам дека ова ќе се допадне. Предпоставам дека Искра како фирма знаете зашто станува збор. Верувам дека во вашата кујна дома ќе ви користи. Ова е од Крусел, еден поклон. Се надевам дека уживавте во вечерашното интервју. Се трудам да биде во позитивна насока се што ќе. Многу ми е мило што немаше во голем обем политика, затоа што генерално сите се занимаваат не само во изминативе години, туку особено сега пред ова кое што следи во Македонија, се занимаваат со политика и со нешто кое што е не толку многу. Неизбежно беше да, мислам, нормално дека треба да разговараме за суштински работи на градот, тоа ги интересира и гледачите. Апсолутно, и морам да потенцирам дека секогаш критиката е нешто што е коректив. И се додека не е малициозно и додека е нешто што навистина е гурливо што може да се реши, треба да се направи. Градот Скопје има, нели, 24 часа отворен град проектот кој што функционира преку онаа мејл адреса 24@skopje.gov.mk. Каде што може секој граѓанин, ако има некој проект со кој што се проблем со кој што се соочува или некој проект кој што треба да се реализира, а не е реализиран, може да се информира за истиот, значи дали, кога, како, зошто или одредена работа која што има како предизвик што треба да се надмина. Едноставно има и голем број од работите кои што граѓаните не знаат дека ние не сме точно таа адреса кај што треба да се обратат. Има голем дел од работите кои што и ние можеби не знаеме дека е проблем, па треба да се реши. Так. И ова е еден канал на комуникација со кој што го имаме воспоставено и лјадници проблеми се надминати токму со овој тип на комуникација. Да, тоа беше поентата. Изготвивме исто така и една посебна дезигнирана веб страна,
на која што сите проекти кои што ги имам изработено ќе можат граѓаните да ги видат директно со фотографии, со видеа, со опис на самите проекти. Исто така сите проекти кои што ги имаме од програмата. Ќе ја промовираме наскоро. Наскоро, добро. Да, ќе ја промовираме. Завршена е, готова е, меѓутоа терминот го чекавме дали нормално за да можеме да ја презентираме. Таму ќе можат едноставно и сите проекти кои што се во програмата да се ги отворат, да ги кликнат, да видат во која фаза се на реализација, дали се отпочнати, дали не се отпочнати, ако се, докаде се, ако не се, кога ќе бидат и така натаму. Пошто многу од работите граѓаните не знаат, нити е нивна можеби работа да ги знаат и да бидат информирани. Тоа што им се пласира, тоа го гледаат. Едноставно, ако вие влезете во град во кој што нема проекти, значи, сега овие проекти кои што ги нарачувавме, конкретно кружен тек во Ѓорче Петров, еден проширување на булеварско решение, друг кружен тек во влезот од практично од Ѓорче Петров кај Саре, кој што треба исто така се направи, тоа е на тој булевар на Ѓорче Петров, тоа се веќе два нови кружни текови. Во сите останати населени места што ги покренуваме проектите, значи булевар Словенија, довршување на трасата со Клучката, булевар Хрватска, го отпочнавме со подземната инфраструктура, па продолжуваме понатаму со севкупната реализација. Сите овие работи кои што ги правиме, ако немаме проект, отприлика околу 230 до 250 дена е само да го изготвите проектот. Значи, тоа е сериозна документација, која што нели, мора да имаме, ако сакаме сериозно и квалитетно да биде направено и да отпочнеме. И еве, изгубивме доста време за да ги направиме овие проекти, меѓутоа некој предходно да планирал да ги реализира, да ги направил проектите, ќе ги почнавме веднаш. Јас се надевам дека ќе ги решавате се поише и повеќе. Да, ама ќе биде една позитива. Мислам што ќе имаат можност граѓаните да се отворат и едноставно да се видат да се од тоа каде е, што е, како е. И повторно, тоа е еден механизам кој што може да го користат. 24 отворен град проектот, за да можат да ги комуницират сите работи кои што им се нејасни или кои што имаат проблем со нив, да си пишат, да си добијат соодветен одговор, дали можеме и за колку време да го решиме, или пак доколку нашата адреса не е таа. Ќе го најавите наскоро. Не, 24 часа отворен град функционира веќе втора година. Веќе функционира, добро. Да, а ова што е другото за информација за текот и за докаде се самите проекти, тоа ќе биде најавено наскоро. Јас се потрудив и концептов да го задржиме, да не биде толку политика, меѓутоа нели неизбежно беше некои теми да се споменат. Уште еднаш, благодарам што дојдовте и што го испочитувавте каналот, не испочитувавте нас и гледачите и ова млада публика, меѓутоа подкастите веќе ги гледа цела Македонија, сакаа да слушнат што имавте да кажете. Ви благодарам и вас за тоа што бевте уште еден подкаст заедно со нас. Бројките се феноменални, продолжува да биде најгледаниот подкаст во државава, а јас се трудам да биде иновативно од пејачи, актери, спортисти, певи, политичари. Следна недела ни гостува градоначалникот на Куманово Максим. Сигурно ќе имаме интересен муабет и со него, ќе слушнеме за проблемите и решенијата на Куманово, меѓутоа и за неговиот приватен живот. Ќе се заблагодарам за поддршката на Крусел, Аутовелт, Дентисимо. Ќе се заблагодарам секако и за поддршката на Салт, но и на Кабошон. Добра ви ноќ, Македонија. Не заборавајте да ставите лайк и сабскрајб, а ние се гледаме секако во четврток во концептот Без лимит заедно со Зочко. Чао!